Добро вечер. Недела 22 часот, време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум вас кефто почетни гледачи, а вие сте на вистинското место. Зошто? Бидеќи во наредните 2 часа, 2 часа и 15 минути, и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Значи, завршуваме годината со една мега интервју. Последна емисија за ова календарска 2023 година. Затоа ја користам приликата на вас, кои гледате емисијата во Центар, на вашите семејства, да ви честитам нова година, божикни празници, многу среќа, љубов, здравје, радост, све што ви треба на вас и на вашите семејства. На 31 декември во недела славиме или чекаме нова година, подоцна на 7 јануари недела е Божик. И сега има две варианти. Едната варианта е на 14 јануари да биде продолжението на емисијата во Центар, второто е на 21 јануари, 14 јануари стара православна нова година или Василица, тоа е нели ден кој јас го славам и го чекам, така што се уште не е одлучено дали на 14 јануари или на 21 јануари ќе продолжиме со емисијата во Центар. Но вие кои сте мембари или кои користите опцијата membership на YouTube каналот Васко Евтов и во тој празен простор ќе имате политички анализи. Имаше две одлични политички анализи посветени на Палчу, убиството на Вања Грушевски и така натаму. И така натаму ќе имаме сега во вторник една ексклузивна политичка анализа, една ексклузивна политичка анализа кај кој разгледуваме или кај анализираме целата таа стратегија дали Кочоан Гјушев е всушност мастермајндот или човекот или мозокот кој стои за тој проект на заедничка коалиција помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, а само Зоран Заев ја промовираше целата таа идеја. Ќе има многу пикантни, многу ексклузивни информации. Вторник 22 часот и 30 минути, 150 денари. Знам дека е тешко време, но за 150 денари ја добивате 4 ексклузивни анализи секој месец, така да станете мембари и на тој начин ќе поддржите работењето на YouTube каналот Васко Евтов. Кога ќе почнете да ја гледате оваа емисија, ќе почнете да ја гледате во недела и ако ја гледате до крај ќе завршите во понеделник. Една мега интервју или едно мега интервју со Благој Механџиски Зегин или Бари Зегин. Ние сме имале во овие 25 години колку трае емисијата во Центар, повеќе не знам од 1000 снимени интервјуа, повеќе од 1000 снимени, односно повеќе од 5000 снимени интервјуа, повеќе од 1000 емисии, мноштво на инсајдери, во наводници инсајдери. Луѓе кои биле дел на политичкото милие, кои биле дел на криминалното милие, луѓе кои давале одредени инсајдерски информации, биле од таа страна. Тоа што ние не сме го гледале, нешто затворено во некоја пештера, сме насетувале дека нешто се случува или дека нешто има тамо, но не сме знаеле што точно тамо се случува. Меѓутоа, ретко кој во овие 25 години, може би на Балканскиот полуостров, не знам, Борка Вучич евентуално, банкарот на Слободен Милошич, меѓутоа, ретко кој или Хрвоје Шаренич, ретко кој се осмелувал или сакал да збори за работа, оделот на милето каде што живе, оделот на милето каде што функционира. Благој Механџиски е еден од топ 5, топ 10 бизнисмени. Не сака да се нарекува милионер, не сака да се нарекува богат човек, не сака да се дефинира дека припаѓа на олигархијата, веројатно и не припаѓа на олигархијата, бидејќи за разлика од олигархијата која ги приватизирала компаниите преку процесот на приватизација, тој направи на ливада на своја компанија или направи на една рамна земја што се вели и ја изградија напред целата таа компанија. И има мноштво на пикантери, има мноштво на контраверзи во таа него кариера и тој збор него сака контраверзи. Меѓутоа, овие 2 сати и 10 минути интервју со него треба да бидат искористени за да сватите што се случува во тој свет на бизнисот. Во тој свет каде што се измешани длабока држава, бизнис, политика, олигархија, тајни служби, обвинителство, полиција и така натаму и така натаму, на крајот се прават многу пари. Тие пари завршуваат на разни сметки. Ние не можеме да ги кажеме сите тие сметки кај што завршуваат тие пари, вклучително и случајот онкологија, бидејќи знаете, и позади секој морбиден и морничав случај се кријат пари или се кријат многу пари. Многу ликови кои ќе бидат спомнати, ќе ги видите во едно поинакво светло. Некој може нема да ги знаете, ќе одите на Википедија или ќе одите на интернет, ќе прогуглате, ќе видите за кој станува збор. Меѓутоа спрегата на политиката, на бизнисот, на длабоката држава, на службите, на олигархите, вие ќе видите разглобена, преджвакана и презентирана пред вас. Е тоа е суштината на интервјуто со Благој Механџиски Зеги. Веројатно ќе снимам уште едно интервју. Како велам, второто интервју опасно, не нема да биде второто. И второто ќе биде раскажувачко, каде што ќе има потреба или јас чувствам дека има потреба да се направи второ интервју каде што ќе се кажат многу работи и од градски аптеки, така натаму и така натаму. Кажу, ќе видите, све ќе биде на некој начин како слон ќе влеземе во продавница за порцелан, има тамо да растуриме и од кога тоа ќе се растури ќе видиме што е здраво, што е валкано, тоа што е здраво нека продолжи да функционира во Република Македонија,
Тоа што е валкано со водата треба да го фрлиме низ барда. Тоа е суштината на ова последна емисија за ова 2023 година. Едно мега интервју, едно, како јас би рекол, интервју кое всушност определува тек на една кариера. Механџиски всушност ова интервју, видите, тоа е човек на 78-79 години, кој се уште чита, кој се уште следи социјални мрежи, кој се уште е во тек и со одредени процеси во здравство и со одредени процеси во бизнис. То се луѓе кои не застануваат, то се луѓе кои до крај на својата кариера нешто прават, нешто градат и така натаму. Има што да кажат. Овој човек има сигурно уште едно или две интервју во рамки на емисијата во Центар, кај што ќе отвориме нови теми, кај што ќе отвориме нови работи, кај што ќе прогориме за нови криминали, учествувал, не учествувал, гледал, слушал, меѓутоа може инсајдерски да каже што се случува во Република Македонија. Значи, едно мега интервју, едно топ 10 интервја во мојата кариера. Останете со нас, нема да зажалите. Добро вечер, Благој Механџиски. Благој или Благој Механџиски? Благој. Благој Механџиски, снимаме тука во Аурора во Берово, да. Значи на домашен терен. Јана Гостински, значи ве на домашен терен. Гледам тука сте се спремиле, документација, па имате таблет, па не знам, фотографија. Како не испит? Како за испит да сте? Па не, секогаш јас така. Тоа ми се на мене основните латки. Без залат нема занат. Механџиски, на пример, и во време на Данчо Штурков, и денес кога е Чивко Мукетов, или кога е Хари Костов, или кога се, не знам, Илија Гечев од Кавадарци, тоа е олигархијата, заедно со Андреј Сифовски од Мак Петрол, вас ве нема, не само што ве нема, туку вие сте на некој начин постојано во некој перманентен конфликт со државата, перманентен конфликт со конкуренцијата, перманентен конфликт со олигархијата. И како велам ја, како некој дете од Катран, вие сте некој трабал мирка, кој постојано само нешто галами, само некој проблеми создава. Ајде да видиме, ако веќе создаваме проблеми, како се купени предпријатијата у Македонија од страна на олигархијата? Видите, са прво едно ќе ви кажам. Два начина треба да збориме за преиначување, односно трансформација на обшествениот капитал, кој го македонските граѓани градеаше 45 години. Односно од 45-та до 90-та година. Тој капитал го градеше сите под паролата обшеството, обшествени имот. Кога дојдовме време, кога се, како да речем, појави како една епидемија, приватизацијата, македонскиот модел беше најкримоген модел во однос на другите модели, поготово во однос на Словенија. Тоа донесе... Словенија, овие големи предпријатија, дури многу подоцна ги приватизираше. Дури некои не се приватизирани уште. И Нова Лјубљанска банка, да речем, и дел на Телеком. Не, не се дури приватизирани. Они чека и дури на крај, кога веќе стана или предлегување во Европска унија го направиа тоа, дека беше војната, дека беше транзицијата, те не го правиа тоа. Видите, јас го стално викам, кога ми велат на мене, како, пошто добро знаат дека, јас ниеден ден од дипломирањето не сум работел во македонска фирма, работев за Кемофармација Лјубјана. Тоа е Тоа е ден денес. Да, едно, и ден денес. Едно од најмокните фирми. Да, најмочната во Европа, тогаш најмочната беше во светот, бидејќи ние покривме сите потреби на ангажираните земја, тоа беше, када кажам, популација од скоро 3 милиарди свет, тоа е пазар. Значи, движење на неврзаните, нели? Да. Реку Кемофармација. Кемофармација, да. Изазувавте во Русија, изазувавте во секаде, и во Индонезија, секаде, во Бразил, во Индија, секаде сме извезувале. И што некој ме пита, што имаше разлика? Јас го тоа стално кажувам. Во транзицијата, кога помина, словенците ќе најдеше 100 будали, неспособни будали, рекам, да не ме упорно сваните, и ќе им најдеш еден паметен да ги води. А во Македонија ќе се најдеше, ќе се избереш повеќе 100 памети, дали ќе у Зегин, дали ќе у Алкој, дали ќе у Реплек, не е важно, и ќе донесат еден будала, односно неспособен да ги води. Е, тоа е нашиот синдром. И затоа ние назадуваме, а словенците напредуваат. Колку пари се приватизирани? За која бројка немот? Бидејќи, знаете, вие, иако не ве прифаќа олигархијата, вие сте инсайдер, значи ги знаете тие работи. Ги знаете многу добро. Ги знаете тоа таа страна. Да. И ретко некој ке прифати да зборува за овие работи, за да може да ги каже и ние. Тоа беше Боро Стојменов, кој обяснуваше како тоа одеше на елиминатата година. Сега сте вие. И сакам да го ке говориме за онкологија, тоа ги интересира најмногу гледачите, меѓутоа кога веќе сте тука, ајде да видите како се ограбени македонските граѓани, како е приватизиран тој имот. Видите, прво кога ние
го, како да речем, отделивме македонското стопанство, общественото, од југословенскиот систем на обществена имовина, ние тогаш почевме да ја вршиме транзицијата со помош на некој модел кој не беше, како да речем, на менеджерски тип. Тоа беше модел на Анте Маркович, на Анте Маркович со интерни да, акции. Да. Меѓуто, интер, там... па тоа е менеджерски, тие беа на менеджерите, да ги менеджерија. Господин Михаљевски, па главни играчи таму, тоа прво беше СОК, подосно се подели на два дела, Управа за јавни приходи и Завод за платен промет, меѓуто СОК стар, таму во еден голем дел беа токму од Малешево, од Малешевијата, од Берово луѓе кои беа на чело на тие институции. Значи луѓе од Берово учествуваа во тоа. Они биле, ама ја не сум бил, јас сам Малешевец, така. Али не ви играт, не ви играт. Не, не, не ви играт. Добро, колку пари? Не сум бил, јас немам карактер. Колку пари се украдени? Чекај, види. Колку пари се украдени? Сега ќе ви кажам. Јас немам карактер да бидам политичар, да бидам од тие води. Не сум имал, не го имам ниту во иднина. Не сум сите политичари бевте добри. Молим? Вие со сите политичари бевте добри. Но јас сум добар. Со сите. Па видите, знаете зашо? Они текст на Мирка Велиновска во Фокус, да. Некаде пред 10 години. Со Мирка Велиновска бевте ептен близки. Добро. Некаде 98, 98. Имаше еден случај, нече да го спомна, со, се знае тогаш, за една афера со председателот на државата беше, така да тука се највеќе многу сближивме, не се него, само да ви кажам за ова... Не, ке ве вратаме, споро ке ми им објасните. Тоа е аферата Киро Глигоров со една позната глумица во глумица, Република Македонија. И баба Нада. И баба Нада. Доктор Нада. Кога е председателот наводно избркан, избркан од дома. Да. Беше тоа кај мојата, во мојата канцелярија се одвиваше тие мирни. Мирењето, ваша канцеларија? Да, мирните, како да речем. Прилози од мене, од Мирка и од некој друг. Така, значи, вие сте како овие од Обединетите нации. Мировник, мировни преговори водите тамо. Па добро, са, видите, јас ја, видите вака, јас ја, доктор Радица, знам од порано, која беше на лекар, и преко нашата на фирма во Белград, ние соработувахме со нивната поликлиника. И значи, она така, беше многу солиден лекар. Нада Глигорова? Да. Нада Глигорова. Значи, вие се поврзувате со Мирка со посредство на Нада Глигорова. Да, така беше. Подосно преку Мирка му ги праќате овие витамини на Бранко Царенковски да победи на изборите 98 година, не. Ама ни со витамини не успеа Бранко Царенковски да победи. Ги изгуби изборите. Ги изгуби изборите. Ја витамини, тоа ми е моја дејност. Тој ви треба и на секој значи, буди, како ќе му дадете витамини, така ги губи, така ги губи. Не, така ги губи изборите. Само види се. Ајде да го надополнам за што рековте колку е транзиција. Не, ќе дом за транзиција, се за мир. И таму ова таа анализа, тој портрет, тоа портретирање што ви го прави во Фокус, вели дека на денот на изборите, вечерта на изборите 98 година, вие сте имале два адреса. Еден на СДСМ и еден на ВМРО. И најизменично како да агели информации, часте го облакале дресот на СДСМ, часте го облакале дресот на ВМРО. Видите, прво, за мене, политички партии во тоа време беа коледарски, онака како изборите. Добро. Како кој ќе ти доа на Коледе, без обзир од која фамилија, ќе му дадеш. Колку, механизм, колку пари им давате, например, за избори? Не, види, во пари не сум им дал, иначе ние сме спонзорирали, рецимо, автобуси, храна, за тако, иначе во кеш пари не сум давал. На ниједна партија? На ниједна партија. И шо коледари се тие костени, тие денешните коледари со костени, со бомбони, не се... Неќе доат, например, и не само тоа, дим се платат плакати, дим се платат автобуси, разбираше ме. Добро, вие сте фармација, аптеки, кеш имаше, имаше кеш таму. Во моја фирма, едно да ви кажа, во моја фирма, еве, пред моите вработени, јас кеш не сум извадал. Се преко мојата трансиона сметка и тие пари кои ги следи банката од фирмата, тие се одрвачи. Ке разговараме за некој случај кој ве обвинуват, ајде да дојме за транзиција. Ке за транзиција, за дозволи, за транзиција. Колку пари, колку е капиталот на Македонија, со кој Македонија располага во периодот која влегува во транзиција? Видите, само еден пример ќе ви кажа. Кога се отвори транзицијата, почнаа некои предпријатија да пропаѓаат. И тогаш течајната онака лавина почна и криговодствено, тогаш таа пара, таа вредност на предпријатите, тоа беше тука Охис, што ти знам... Годел, Кожара... Астибо, Чик, Куманово, Струмичанка, Охрид, сите тие,
тогаш книговодство, да, види, книговодство е тогаш ценеше на 24 милиарди долара. Долари. Да, е сега, може да замисли. 24 милиарди. Да, а тоа и ти отиде во стечај и се продаде за жал за 230 милиона. Тоа е најголемата кражба. Значи не е ни, значи не е ни, па не е ни. Транзицијата е малку, малку. Значи ако е 10% 2,4 милиарди, ако е 24 милиарди, 10% 2,4. Тоа е 1%. Еден, па не е ни, не е ни 1%. Е, па не е, па толку е, без. Не е ни 1%. Ама чекај, види, тие се податоци јавни. Ти може ги земете сега, не ги ја измислува. Како велат? Кога постои СОК или кога постои ЗПП или кога постои тие институции? Кокан Кацарски беше тоа што играше Манешевец. Па да, Кокан Кацарски беше голем директор, нели? Е, па, ако еден од трите директори, Киро Соневски, Кокан Кацарски, да. Бошко Стефановски, ако не да, се... Да, Бошко беше над них. Кога се, кога се, кога се распадна СОК, Кокан Кацарски дојде на чело на ЗПП, а Бошко Стефановски дојде на чело на управата за јавни, јавни приходи. Так. Така, нели ги... Тоа беше првата трансмисија од СОК да се подели на два дела. СОК се подели за да не може да направи здрава ревизија на приватизираните фирми во Република Македонија. Тоа тогаш беше политика да ги зеде. Ти шо викаш олигарсите ги зеде политиката. Тогаш беа партијата на Стојан Андов. Значи, најголем дел од олигарсите беа во партијата на Стојан Андонов. Секаде е бал. И Витаминка, и овој што ти беше... Ти бикаш, јас убил. Ја не сум бил во, во ниједна партија, да се разбере, ме нема врска тоа. Се на сојуз на комунисти бевте? Не сум бил. Бех морал политички непогоден. А и како ги правев тоа овие таму ескурзија? Епа, види, еви, тогаш... Благо е механџиски, благо е механџиски бари. Да. Добро, како бари, например, ве, ве викат? Не, од бар, бари пругата. Ја организирам, ја имам 26.000 студенти однесено во Италија. Е, кај има, не може пруга да има барбари? Не, не. А до горе? Фери бродот. Фери бродот. Одехме со фери брод од бар во бари Италија. Кратка значи, беше тука. Значи до Белград, од Белград? Не, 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 не. Од тука преко Црна Гора. Преко Црна Гора? По близу патот. А после почаат да плаќаат по километар да ни регресира државата и тогаш избрадам, ем ја посетувавме Југославија и одевме до Венеција и се враќавме. Значи, вие носите 26.000 туристи? Купно се, одно толку студенти. Значи, од тамо вие, значи, прекарот, бари Зеген. Да, така ве знаците, така, нели? Да. Благо е механджиски, бари, да. Бари Зеген. За да објасниме, која постои ЗПП или СОК, која се тие мокни институции, во петок се префрлаат пари на сметка на фирма. Таа фирма со тие пари ги приватизира акциите. Во понеделник, вторник, парите се враќаат од таа фирма назад на СОК или на ЗПП, а фирмите приватизирани. Пари кои се наши, кои никој не ги гледа, фиктивно се префрлат од една на друга стрелка и се приватизира. Бидејќи нели постои фама како тоа се прави. Така се прави во Република Македонија. Пето ги префрлат, понеделник ги враќаат, а предпријателот вторник е веќе приватизирано. Ама видите, тогаш големите директори на тие предпријатија беа во извршните одбори на партиите. И ти го диктираш. Ја не сум бил. Јас... Па добро. Јас, Бранко Царенковски рече, дека тоа ба крлеш. А јас му рекох еднаш. Ја не сум крлеш, ами јас сам пон крлеш. Така да тука во таа, во та, како да кажам, релација, се гледаше дека многу, многу... многу тајкуни што ги викате, за мене не се сите тајкуни, бидејќи видите, некои успеа да ги продолжат и да ги доусвршат и да ги надградат тие, она, да речем, стопански објекти, тоа е, мога да речем, Малкуит, тоа е Репрек, разбирашен, без обзир, до некој време, тие изградија. Трајче Мокетов беше член на Централен одбор на СДСМ. Да, беше, али видите... Јорго Кюка беше ама, член на Централен одбор на СДСМ. Пропадна, Охис пропадна, ако и ден денеска е на првот. Страшо Гранит беше и он и Страшо член, денеска на првот. Дури беше нели канел за... Страшо Нелковски од Македонија Табак, првиот човек е Данчо Шутурков, иако беше најмокен, беше втор човек, номинално втор човек. Дашо? Беше кандидат за пратеник од редовите на СДСМ. Дашо? Нека не влезе во, во парламент. Ама каде е сега Македонија Табак? Савка Димитрова. Каде е сега? Она... Након Николовски Годел. Ој, и витаминка, Годел го нема. Витаминка тие беа членови. Сега Витаминка Ацос, горе. Ацо Симевски од Житолукс тие беа членови. Ги нема. Тие беа членови на партијата на Стојан Андов. Гаврило, Гаврило Гаврилски. Значи, таа олигархија беше поделена на еден таков. Ама не, ами тоа беше многу јака олигархија. Е, вие со Вамаро бевте цело Таш. Време. Молим? Вие со Вамаро цело време. Он или ја? Вие. Не. Како Благој Механиски? Не. Со Лјупчо Георгиевски не бевте близки? Види, Лјупчо Георгиевски, јас сум близок преко
таткото на мојата сопруга беше му директор. Ја го знам него од мал, во Далчево. А Снешка беше ми во Беро комшик од Владимир Коц. Така да немојте да бехте чините... Бевте ли вие во Благовести? Моним? Бевте ли вие во Благовести? Ја го поддржав, ја го основав. Джипот на Снешка Георгиевска, кој го купи? А, не, тоа не. Не, не, прашуваме, ја одма се... Не, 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 то не. Она може да го е купила од средствата кои ние ги дадовме на Благовестие. Били, ние Благовестие направивме многу убави акции со... Снешка и Георгиевска джипот го купи од вашите донаци? Може, може. Да. И тоа веќе, ние не се мешавме... Матриски, во време на Лјупчо Георгиевски, вие треба да ја купите Македонска банка. Да. Тоа е банка... Уставен суд тогаш носи одредена одлука дека партиите не смеат да имат партиски имот. Да. И сите овие удели што ги имаше ВМРО ДПМН во малите фирми, радија, медиуми и така натаму, ги распореди по одредени лица, например, Ацио Спасеновски, кој сега фигурира како еден од кандидатите по таа вевчанска линија, како еден од кандидатите за председателските избори од ВМРО ДПМН, исто така доби дали радио Рос или некој од тие радија, Александар Бичиклиски. А Македонска банка, која беше всушност главната кочница или главната препрека или тоа што најмногу му го замера на Лјупчо Георгиевски, Македонска банка Лјупчо Георгиевски вас вие нуди. Ми е понуди, да. За колку пари? За беше некаде за 1.800.000 марки. За 1.800.000 марки, да. Банка која всушност... Која имаше 24 милиона државен депозит оврски во тоа време да ги врати на граѓаните од заробените девиси. Значи да објасниме. Македонска банка е банка која претходно беше дел на Лјубљанска банка. Не, не дел, та беше Лјубљанска банка. Де факто де јуре Лјубљанска сега приначена во она НЛБ банката. НЛБ Македонска банка. Македонска банка после зе до НЛБ. Подосно, да. Да. Е сега видите ва, он кога понуди на тоа, јас реков, вика, ама ми дадо еден услов. Ми понуди, а вика, ќе ти ја дадеме за 1.800.000, 4 ќе земеш од тие, а 24, 20 да ги даеш на нас. Отворено, ќе го зборам. Плакете 1.800.000. Да. Имате девизни заштеди на граѓаните 24 милиона. Да. Државата ќе треба да ви ги исплати девизните заштеди, заробените девизи на граѓаните. Од тие 24, 4 треба да земите вие и 20 на нив, на да вратите. Да. Ја им реков не. Ниту татко ми тоа го правил, ниту ја, ниту моите деца ќе им оставам. И тогаш го најдоа Нини. Тоа го најдоа Нини? Да. Газданини? Газданини. Почина Газданини. И он беше им рентекар на нив, веќе постав. Ама директорката на Газданини што беше? Во тој систем? Да. Подосно завршио вашиот систем? Да. Он е, види, он е, способ, не, он е способен, али видите вак. Жена е, таа е де, он... збориме за директорката. Да, да, Зорица. Зорица. Да. Таа заврши во Сеги. Он е денеска директор на потеките кај нас, мислам, на развод. Он е, види, он е работел, он е многу јак кадар. Само видите, тамо, јас сам и рекол и Сега и најка, тамо беше ти Газданини, тука ти механички. Тука ќе го промениш начинот. Иначе, Газданини... он има многу памет. Газданини, да се разбереме. Газданини беше кум Сочи Флиганец. Да. Чифлиганец, Адора, еден од најголемите играчи, да, кој да, во клучен момент да, ја спасува Комерцијална банка, кога да, Бојко да, Борисов да, нели сака да влезе, да ја да, купи да, и тие работи. Сега не гради веќе во Македонија, гледам гради во Солун, гледам гради во, на Златибор. Бегат ли луѓето од Македонија сега? Па дали не, богатите ви... бегат? Дали Македонија веќе не, не е ја не бегам, место за... Ја не бегам, да се разбереме. Само едно да ви кажам, да случио со Нини и Чифлиганец и тие работи. Точно и дека јака беше, да се разбереме, ја купи, првиот кој ја купи беше Чифлиганец. Заедно со, ой, како ви кажеше... Јака, говориме, јака... Радовиш. Радовиш. Да. Фабриката јака Радовиш. Јака, да. Е, ја купи, после му ја дадува, од униба, ако му ја дадува... На Нини. На Нини. Нини беше тогаш, видите, јас... Тоа што Нини е непознат некој играч. Не, тука, видите, тука е Люба... Нини е по струка златар. Беше. Значи, златар. Али многу смел човек, првите пари што не ги знаат нашите, беа 240 милиона од Македонија Табак, што се дадоа на Вранскиот комбинат. От тука на Тутунскиот комбинат во Вранје. Да. Тука е таа нерадозјасна, ја не знам... Разбираш, јас знам преко Нини некој, е,
после тие пари, они како ги кршимале, на там, не знам, види, јас... Значи, Македонија табак дава на тутунскиот комбинат во Врање. Ова е после распадот на, во време на санкциите. Да. Одма после распадот, разбираш. И тука се прават првите пари. Првите пари и видите вака. Прво... Многу пари, сезино, многу пари. Не, ја, видите вака, да ви кажам, јас сега тие знам работа, оди тие баво, во нашата фела, во фармацијската. И денеска фирмата на Чифлиганец, како се вика, Андора. Да. Па тоа е неговата аптека на неговата супруга. Неговата. Тоа е од фармација почна. И она се надоградуваш. Да, меѓутоа голем дел од тоа што е бучим, во бакарот кој се прави, нели има и злато, па подосна српскиот бакар со одредена етикета во наводници на бучим. Од овде се... Бидејќи беа санкции, србите не можат тоа да го прават сами, одеше ни светот, се зима големи пари и така се направи почетниот капитал. Види вака, тие трансакции не ги знам, ја не сум бил, дека шо мон избег од фармацијската бранша, отиде таму, веројатно си нашол некоја друга математика. Има повеќе пари. Молим? Има повеќе пари таму. Па, веројатно, и види, таму се повеќе, како да кажем, повеќе... Интересна е таа приказна со јака. Јака е всушност производ на алкалоид на дворските комунистички игри кој да го има да има контролата на алкалоид. Контролата на алкалоид е многу важна бидејќи алкалоид во време на комунизмот го има овој опиумот, афионот го има под своја контрола. Тоа е Симов, големиот директор, човекот кој е направи фармацијата во социјалистичка република. И на факултетите и на фармацијата и на алкалоид. Кој гледам овие сенки на Балкану, нели ова серијата што беше, кај што историското ВМРО се дава во еден контекст дека тие имат контрола на трговијата со опиум, со афион тука, бидејќи тоа е нашиот и афганистанскиот се најквалитетни афиони во светот. Алкалоид во време на Симов има свој човек, свој представник во комитетот за наркотици на поранешна Југославија. Не. Имаше го во бордот во Виена, тој борд. Во Виена, така? Да. И посебно имаш алкалоид кој пошто бидејќи алкалоид од првите почетоци во македонската фармација почиваат на афионот. Значи афионот бил нај како да кажам користен лек. Тоа е од памти века што се вели. Така да тука бидејќи Македонија ташно го имало најдобриот, најквалитетниот она афион. И тука се били сите светски, како да речем, фармацијски кучи насочени да го користат за нормално билеќи. И денеска се знаат до пјадите се еден од многу ценетите и медицински, ами финансиски. Многу пари носи. Да, многу пари. Кога Ангел Симов решава да го сменат Сојузот на комунистите на Македонија, мислам дека е Марковски. Марковски тогаш е начело на Сојузот на комунисти на Македонија. Генерален секретар или председател на председателство, како БКБ е тие формулации, тогаш има 3 или 4 кандидати за наследник на Симов. Едниот е Антич, тој е Срб, Антич од Комано, тој е српската линија. Да. Вториот е Евтимов, ако не се лажам, не Евтов, тука е Евтимов, кој не победува алкалоид и ја прави јака. Тама е врската, нели сега, со јака, затоа ви ја спомнав јас дека е добро, беше оператор голем. Голем третиот, беше фармацевски, како да речем, стручник, после и ученик до некаде во оперативата од Симов. Од Симов. Третиот е Доревски, он е повече, да. Кој не успева да помини, и службите, да не речам, македонската удба, со помош на Мукетов, со помош на кој работи во Стопанската комора, кој е некој чичко на Драјче Мукетов, со помош на Тошо Шкартов од Кавадар, бидејќи Мукетов стариот и Тошо Шкартов се кумови, станува Трајче Мукетов, иако има завршено компјутери, што ли има завршено во Белград? Тоа е прв пат некој да дојде на чело на фармацијска компанија, а да не биде фармацијот. Така, Трајче Мукетов со помош на службите станува директор на Скопска алкалоид. Ама кажете вака, сега, таа приказна, луѓето сака тоа да го слушат. Не, види вака, прво, он е дипломиран инженер. Како ја викате, бандераши? Не, тие се електроничари. Немале шести висок напон на струја. Висок напон на струја. Али он беше автоматика во тоа. Тоа е еден вид информатика во тогаш услови информатика. Тоа и он беше технички некој таму. Да. Не се бавеше со фармација. Без обзир, и он беше директор на тој сектор. И сега веројатно да се разбереме, веројатно
тука, како и секој пат, лобирањата биле на страната на Мукетов. Кавадарачка линија. Па, Кавадарци беше силен во тогашна македонска удба. Не, службите, тоа, не верувам дека шкар, преку удба, не верувам дека... Не, повеќе јас го знам, имаше настопански вестник Мукетов. Тома Чичко. Чичко, да. Он повеќе, јас го и не го знам, и не го запамних. И син му на Мукетов го запамних. Загинба. Вие го спасувате алколит? Не, види, не. Во еден момент, гледате, ќе ви кажам, кога сакаше да влезат... Кој? Сакаше да влезе ВМРО кај него. Точно да ви кажам. Значи, еден ден пред свадбата на синот, него му поставаат бомба дома. Види, не се знаеш од ден денес дали е доста димовска, дали се луѓе на доста димовска, му поставаа. Еден ден пред свадбата на синот бомба му поставаа дома. Тоа видите се. Левтеров му прави протести пред алкот. Тоа е знак дека по секоја цена сака да го земат. Да го земат алкот. Како вие, го спасувате? Ајде кажи како. Не, јас ќе ви кажам. Ние беме кај види, јас одех секој петок на Гравче во алкот и јадев месо со покојниот. Разбираш. Трајче му кајто. Трајче, разбираш. И ние седеме и му сопшува века директоре, обколен сме века со милиција, разбираш. Мама бе, зашо? Века со панцери и века, и он само им рече, не ги пушете и тогаш се јави, се сечам, како векаше, Пане Велев, да, Пане Велев, да. Од Штип. Пане Велев. Да, он вика, отварете тоа, тој директорот му рече, не може, не им давајте, има закон, има када бреза, ако треба, нека донесат решение, и да ти кажем, спадна доле, и не знам што направи. Како вие го спасувате, Трајче? Не, Светов? И јас не тогаш, јас му рекох, да, јас ќе ти, они сакаше да го блокира во продажбата. Него. Да нема продажба, да нема пари, да му направи штрајк преку синдикатот на Јас тогаш за една и пол година го земав целото производство и го продавав. Однапред му го купувате производството? Не го пазаревме, деца не може да му го платиш ти, тоа се големи пари. Разбираш? Колку пари се например? Па тогава ба нека 20 милиона евра. 20 милиона евра? Марки, да не. Марки, годишно производство. Да, толку беше на тоа. Ама видите, јас имах кемофармација, имах големи конекции на тоа. Имате Зегин, во полна кондиција. Ама не, и Зегин, ама не, јас мујте видите, во Зегин конекциите единствен сам јас која продужи традицијата од бивши Југославија денеса. Значи, вие ја спасувате таа 99-та 2000-та година, денес најмокната компанија во Република Македонија. Ама, знаете зашо е да се разбереме, са и тука да ви кажам. Значи, ВМРО сака да му ја земи, да, не може. А денес еден од најголемите олигарси, синот на Трајче Мукета, Живко Мукетов, е главен политички или како да го наречеме пријател и спонзор на Христијан Мицковски. Не, он не е толку. Ма тој не го крие тоа, тој го кажува. Не. Го кажува дека го поддржува Христијан Мицковски. Не, он може да го поддржува, али не. Види, и он сите ни едно да се разбере, нема да се крие. Секој колку може голедари и шесто со партиите. Ги покривате ли вие долговите кои ги прави Живко Мукетов? Кој? Долговите на Живко Мукетов, дали ги покрива Благој Механџиски? Не, по Косов, не. Па, например, е во Солун. А, не. Во Лондон. Не, немајте, не тоа измистици, не. Прво, видите, едно ќе ви кажа. Дали ги покривате? Не, дали има, дали има? Не. Дали има долгови, дали има и дали сте покривале? Ајде, да го преформулирам. Не. Видите, јас со Мукетов го имам како моје дете. И па затоа е дали ги покривате? И така му пред да умре, ние сме генерација со Трајче. Работевме доста заедно во најтешките моменти, во трансмисионите. И он само ми рече, и пазите, без обзир, кој што сака да рече, Живко е во моментот најголемиот способен менеджер, кој го менеджерира и кој... Колку може да биде продаден алколит денес, да речеме, 600 милиона, 700 милиона евра, може цена да постигне? Он може поголема веќе да постигне, ако така продужи за 3, 4, 5 години, така ќе биде цел алколит. До 700-800 милиона евра. Да. А Айсен Галеника, значи на времето кога е Панич, ако не се лажам, беше премиер на СР Југославија тогашна, Айсен преку Айсен Галеника ја купуваат преку Айсен, тоа американската фирма. Прават одредена фирма тука со Јорго Ќука во Охис, Айсен Македонија, да. И сака да купат алколит. Тоа е некаде 97-98 година. Да. Значи големи пари се во игра преку тој систем на алколит, бидејќи сите сака да го имат.
Е, па видите, слушай сега, ако гледате едно да ви речем, ако има еден много як бренд во тоа време, кој го остави Симов, тој е Бекутанот, тој е Фолкодинот, во исто време, исто Файзер, кога виде дека Файзер имаше добра соработка, му го даде рондомицинот, неогеноните, огеноните хормоните ги доби од германската она, шеринг, разбираше ме, и он тука стана многу як, як палета. Тука требеше и јас помогна во избирањето на палетата. Тачно, јас ги знам, јас сам единствен во тој бизнес. Од првото запостување, па до сега сум во таа бранш. Добро, механчиски. Кој беше најдобар министр за здравство? Изменате тези? Најдобар министр? Не, видите вака. Ја ќе ви рече вака. Она шо го рекох пред малце. Шо го рекох кога се избираат. Првите министри и првата влада беше многу појак од сегашната. Знаеш колко? 100 премеден. Ако има коефициент да вредам, тојашната влада ќе носи 100 поенти, сегашната 1. Кој беше министр за здравство? Перко Колевски? Прво Перко Колевски. Перко Колевски беше министр. Да, Перко Колевски. Влада на Клюсев. Да, владата. Видите, владата на Клюсев има најмногу во најтешките моменти, во најтешко стои, највеќе допринесено за економија. Стабилна економија. Сега немаме ништо. Вие тогаш, кај сте? Вие сте тогаш на Кема фармација, Зегин го правите 92 година, така? Не, не, 89. Ова година правам 35 години. А првата аптека ја отварате 92 година. Тоа е на 7 април, ако не се лажам. Денот на здравје. Денот на здравје. После сајмот. Значи, Клюсев паѓа некаде јули месец 92 година, се уште првата влада. Дали Благој Механџиски ја купа првите лекови за Македонија? Тогаш е војна, се распаѓа. Значи, да сватат градачите исто како во време на короната, која беше. Видите, са, ја ќе ви кажам, што нешто, него, она, многу, не знам што него испотори, ја него потенцирам, тоа беше прво вака. А парите со кој го продадов Панчев, ја го продадов. Кој Панчев? Дарко Панчев. Дарко Панчев. Фудбалница. Јас не го продавам. Мислам, ја не е мој производ, него јас посредвам во продажбата, ја го понудив, ја го однесов, го закупив и авионот од владата, го носев ме во Милано. И тогаш неговите 13,5 милиона евра ние му исплативме, нашата фирма исплати марки, му дадовме 30% штицунг, е рачуне тоа некаде околу 18 милиона. Со тие ние првите лекови ја ги обезбедив на Република Македонија. Значи со парите од продажба на Дарко Панчев се се обезбедени првите лекови. Да. Тоа што немаше пари, знаете. Немаше девизи, немаше девизен промен. Немаше, се собира некој пари, еден танкер да се купи, па ние следевме како стига у Солунско пристаниште, па имаше чекање, редици за нав. Значи, вие така ги купувате првите лекови? Да, ние ги првите, не. Првите лекови, јас ги купив, на мен си ги мојата фирма ми даде за 2 милиона лекови. Која фирма? Кемофармација ми даде. На поверење ми ги даде, разбираш, ја знам како сум ги принел и тие работи, така да можам слободно да кажам, сум горд што во најтешките моменти на оваа република. Ма каков реплик, ма како било кој друг. Вие сте близо со првиот човек на Кема фармација, тоа е еден голем град, беше голем град. Да. Вие му го спасувате синот од војска. Од војската му го однесов дома и после месец дена за жал се обеси, али човекот беше многу удар, многу јак. Тој човек не беше член на Сојузна комуниста, а беше највисоките функции. Синот во Печ, ако не се лажам, Печ или Призрак? Во Печ. Сум читал некој интервју, значи во Печ. Вие го земате по Јадранска магистрала, го носите во Љубљана за еден месец. Се... Му го донесе дома. Се самоубива после. Да. Нестрекен случај. И после месец дена, заради некоја онака домашна со девојката нешто, се обеси единец син. Единец. Да. Така да сакам да ви кажа, видите, се што научив, научи од него. Научивте од него. Од мојот директор Кема фармација. Он, да се разбереме, како да речем, не беше некој да се горде дека е директор. Кога ќе имахме ние прием некој, он не сакаше да го стават на чело како нешто преме. Е тука директор, е тука замеци, така. Он ќе дојдеше, ќе ги изненади, ќе се седне со шоферите, со чистачката. Како викате? 100 будали, ке најат еден паметен, ке ги води. Ке на 100 паметни, ке најдем еден будала, еден будала... А сега таа формула уште поизразен. Така, како проѓа времето, оште се поизразена и поизразена. Мора, видите,
селекцијата на, видите, на расте право пропорционално со а обратно пропорционално со. Добро, механички. Ковеќе сте искрен и ковеќе сте тука. Како почнува криминалот со лекови во Македонија? Може ли да кажете? А во која смисла како? Па мора некаде да почне, како вика, немојте да не прашате за првиот милион, бидејќи првиот милион е сигурно стекнат на еден незаконски. Не, видите се. Како почнува првиот криминал 90-тите години? Можеме ли таа шема? Јас нешто знам. Знам дека има фирми во Виена, знам дека се прави. Не, видите вака, можеме ли таа шема да ја објасниме како прво, се прави да се разбереме. Во Македонија? Криминалот секој пат го контролирала власт. И тогаш и сега. Нашата власт. Секоја власт. Е така. Тогаш, видите вака, кога почна, боже, ние се веќе, како да кажем, најдовме во една незгодна ситуација финансиска, почна многу поранешни куќи, фармацутски, на основу тоа нешто сме работеле со нив да дават помош на Македонија во лекови, во опрема. И за тоа тогаш... Се распаѓа Југославија и како хуманитарна... Да, хуманитарна помош. Фабрики за лекови, за опрема, да не ги набраја. Е сега, реплек тога што министер се договорија да не одат по една, формира една фирма во странство, разбираше, Бламер, и така преко неа идеше, разбираше, тамо се собираше, и од тамо ги она внесуваше алкуит, реплек. Значи, Бламер формира фирма... Да. Во Виена? Во Виена, да. И преку таа фирма да. Се носат лекоите во... Да, така донесе одлук. Владата? Владата. А тоа го издействува она Душко. Покон, разбираш? Душко Туджаров. Да, он го издействува тоа. Слушай, видите, јас сум се борил проден голем тајкун на такво во тоа. Јас си го знам како сум трпел. Душко Туджаров за публиката. Да. И... Значи, Душко Туджаров. Заедно со првиот човек... на Мак Петрол, Гаврило Гаврилски, заедно со Данчо Шутурков. Тоа се 3-4 клучни олигарси некаде на почетокот на 90-те години. Реплек е држава во држава. Па, Реплек имаше трното 90-те години брутално да ве згази. Значи медиуми, НИП, Нова Македонија, па, телевизија македонска. Значи, па, јас кога носе Панчев... Вие имавте тука мета на глава, што се вика. Јас кога носе Панчев на аеродромот, одиме... И тамо ги даваме она таквоше пасошите и ми на мен ме вика овој командирот, не може, вика, механджиски да оди. Зашо бе? Не може. Вика, пасошите му ја помене. Умак. Јас гледам стварно. Што да правим? Ја одма реагирам ке, она, ке милиција, ке она, министерот за надворшни работи, подпредседател на владата и вика, нека оди, вика, зашо? Вика, ако го примат, вика, а Панче вика без тогаш, него. Тогаш е Јован Андонов подпредседател. Да, Јован подпредседател Јован Андонов. То исто тука ви од Берово. Од Пехчево. Од Пехчево. Да. И види са, добро, уреду наш човек и на мен ми бил и дол, тоа не го крием. И видите вака, и ја добро, веќе со согласувам, вика не мога да го пушам, бидејќи вика на прва страница на вечер пишува зегење оштети до државата со 6000 марки. Го закупил авионот на владата и бега во странство. Тоа го имаше во сите, разбирате. И сега ние така, онака, разбираше ме, веќе се направи, немаше тога и мобилни конекции и тој газата што беше на Интер, даде согласност, ви вика, нема да следате, веќе на наша аеродром, на комерцијал. Навио Импекс. Моли? Навио Импекс, тога што имаше компанија. Не. Со кого ли? Не, авионот беше на владата, ти што загина. Него, ја го патив. Овие лирџети што... Да, од него го закупив. Од владата ја закупив. Јас си го платив, ќе ви кажа, 5.500 марки го платив. И со тој авион одите, го продавате? Да, слетавме 4 дена. Ова е таа фотографија? Ова е таа фотографија. Тоа е предполетувањето на предполетувањето на авионот на аеродромот. Селекторот, нели? Да, Дончев. Антон Дончевски. Антон Дончев. Сега не знам ова, дали е Джипунов, дали е... Не, тоа е она Владко од Беро, како се викаше, она Владко Кускински. Да. Кускински. Да. Дарко Панчев, полиција, его Благо Механджиски. Да. Тоа е пред... Тој не ми дозволуваше... Тука личите на олигарх, на тајкун. Едно 10 кила
повеќе килажи имате, таман личите тука на некој олигарх. Не, види. Откако не ве примија да бидете олигархија, ослабевте, почнавте да водите сметка, Таш. Здрав живот, па така нели Зегин Хелти така на да, така. Името го сменив. Ај сега да се вратиме ке Бламар. И ке Бламар сета одеше. Тој е Благо Николовски, така? И сега што правеше они? Они правеше на тој начин убавите лекови, конјуктурните, ги продаваше скапо. Тука. Тук, ако се од помош. А додека тие лошите ги даваше во вид на помош. Значи, ако е лек? Сторитетен, цитостатика, диагностика. Преку кого ги продава тука? Преку реплек? Преку реплек ги го вози сега. Кобаја ги, разбираш, за пари. А ти му доваѓаше без пари. Реплек. Како донација? Душко Туѓаров и Благо Николовски се познават. Значи, долги години. Душко Туѓаров ја прави таа фирма во Виена? Не. Видите се, прво сега ќе ви кажам. Благоја Николовски беше лекар во Бујановац. Ја му помогнав да отвориме, он почна со медицината, дали беше прите со диализери, нешто така му. Способен дечко, да се разбере. Беровски зет, Беровец. Не можеме глава да кренеме од Беровци. Кај да пипни само Беровци, Малешевци, Делчевци, Царе двор, како ги вика. Малешевски од крај има по пер капито најголем школуван онатако кадар изнесено во Европа. А и по пер капита Малешевци и Беровци се најмногу застапени во мојата емисија. Значи најмногу ја снимено за последните една или две години, значи пер капита Беровци се најмногу застапени во мојата емисија. Имаме што да кажеме. Ние се гордееме со тоа. Ај сега да се вратиме ке. Значи да објаснам на публиката. Да. Благо е Николовски. Да. Подосно ги прави уния хациенди, оние куки кои ги продава. Ако не се лажам, злокукен или... Да, па Лупчо Георгиевски го рекетираше, па му ги сруши, не му дадава, е така, и на крај, знаеш како. Благо Николовски ја има кредитна банка која е подосна Алфа банка е купа? Тој беше еден од главните акционери во... Не, да види, едно да кажам, не дека се бранам. Тие кругови јас не ги познам. Е, како не ги знаете? Ги знаете, еве сега. Бојановац, еве у Бојановац го имале, па сте му обезбедили да кој што купува после не сум бил странка, тоа сега да ти кажам. Све знаете, све правите и после викате не, јас не сум, јас сум мајка Тереза. Не сум бил странка во банката, чекај, едно да се разбереме, не видите. Името Смиленски таму таа банка. Кој? Името Смиленски во таа банка после? Не, јас Смиленски, извини, јас вошо, еве верувате, Смиленски кога ја формира она фирмата негова, само на јас успеа она сокчињата што беа од фрутек, да, не од фрут, од ова како викаше словенска, не, австриската фирма Хип. Е, овој што денес што ги продава за Хипот, за деца. Е, Хипот ја го увезов, јас го застапував преку Кемофармација го добив и им го дадов она такво, он формира се извинам, господине Механџиски. Гувернерот на Народна банка Борко Становски е од тука. Да, од Берово. Од Берово. Да. Кокан Кацарски е од тука од Берово. Да. Вие. Да. Смиленски, Јован Андонов Реган, Васил Влашки претходно, значи тоа да. Се сите играчи ви се тука. Тоа не може да речете дека чекай, не се знае дека не се кадрови веќе не сте правил. Па кој се постремил од нив во знаењето? А друго кога се деформисуваат со некој се викате, не знаеме дали Алфа банка што купува од грците, дали кредитна банка, не, дали експорт-импорт, дали учество во таа работа. Ја гледате да ви кажам, во банкарскиот сектор не сум се интересирал. Нудел Лупчо Георгиевски, нели да ја купите македонска банка? Тоа ми го нуди, ама ја го одбив. Зашо би ви нудел? Ама чекай, ама не оти, јас сум се интересирал. От он види, он смета дека ќе даде кај мене да прифатам некоја по некоја линија и јас не сакав. Едноставно не сакав. Значи, првиот криминал по вас во здравството се прави со таа фирма која формирана во Виена. Да, и таму целата помош се, она такво препродаваш. Тоа што вреди се фактурираш и се носеше пари таму, а тоа што не вреди поклон доаѓаш и со истата цена. Механџиски, сега реплек, веќе фамилијата Туѓаров не го контролира реплек. Да. Го нема Душко Туѓаров, да. Го нема Вања да. Туѓаров. Пред една или пред две години се случи капитална некоја промена таму, друга структура, друга гарнитура дојде на чело на реплек, така што реплек веќе не ве ни конкуренција. Не, видите вака, да се разберам, на Зеги не може никој да му биде конкуренција. То сте имале сериозна конкуренција. Молим? Сте имале сериозна конкуренција. Не. Имаме сериозна. Ама не. Имаме сериозна, ама знаеш?
Че сте го имали краста и сиров от век, например. Имаме сериозна. Ама сите тие нашата конкуренцията са ортопедски помагала, кои им ги дава власт. А вие само не сте власт. На никой му не му дал. Значи, Пановски, Кръсто, Реплек, Еврофарм, ако немале ортопедска помощ от държавата им, им дава, иначе кога държавата го взема ортопедското помагало, они не може да бидат. Со Любчо сте били близки. Молим? Со Любчо сте били близки. Со Любчо, видите? Да, да, со Любчо близок. Да, ма не. Овој Стеван Андоновски, што сега е у некоја комбинација да биде може би да, еден лидер да. На, на ВМРО, да. Има работено во Зегин. Тач. Па јас секој пат сам прибирал. Види, тој дечко е голем, голем интелектуален потенцијал. Татко му Любчо, студиран... татко му Любчо Андоновски, да. После Сашо Мјалков, пред Мора да следува. Падне ВМРО да помане, дојде на чело да. На ДБК или на Државна безбедност. Да, да. Значи, тие ваши релации со ВМРО, со, со службите, постојат овие 30 години. И се видите, ми, ми глумите мајка Тереза, дека врска немате со, со, со таа работа. Види вака, сега ќе ви кажем и тоа. Вие знаете... Толку пари капитал. Чекай, вие знаете ли, не, само ќе ви кажем. Не се прави без врски. Вие знаете ли, ако јас сум имал врски со ВМРО, ВМРО донесе одлука да ако таткото има веледрогерија, децата не може да имаат. Се, ви имате, имате ли имот вие? Чека, дозволите сега да се доискажем. Ајде. Значи, за тоа што ја кажа, тоа го донесе ВМРО. Тоа го донесе, не можеше да го смислат да, пошо видите, јас доминирах, надвор го познаваше механджиски. От јас ви рекох, ја единствено кој не сум ретарирал од една денос во друга. Од прво, она, запостување, до, до, и ден денеска јас сум во таа бранша. Добро, Крсте и Сиров. Крсте Сиров беше начело на ЛЕК. Да. Некаде 90-те години Крсте Сиров на тој премин кон 2000-те години Крсте Сиров е главна главна конкуренција. Тој е главен спонзор на Фолкфекс Валандово, да. ЛЕК. Блиски релации со Бранко Црвенковски. Али видите, пак, ама пак, пак он имаше леже во власта. Во мен никој и не го навредувавте Крсте Сиров, викавте комбајнере. Е, тако, он си бил комбајнер, па видите, такви и такви кои са ортопедско помошо не можат да го најдат еден механџиски ниво реплек ниво ни ни еве го Живко Мухетов кој сте го помагале работеше во реплек или во или во и работеше во Зеге ама толку де месец тоа беше види он си сакаше да се образува да го види че домашниот види он е друг профил и отиде во Лондон он е друг профил отиде во Лондон со Никола Груевски. Не, во исти, знам, во, исти, во исти период беше на специализација или на курсиви за маркетинг, за маркетинг беа тие курсиви некои, беше тогаш и Никола Груевски таму. Може да е бил, од тогаш ги имат релациите со, со... Може ако се изграде тоа, да, али важно, он одеше да се усоврши и не и видите, не може да му го некој одземе тоа, знаете кој е реплек сега. Она реплека е Малкуит. Знаете кој е? Не спорам, јас. Да, така. Тоа е најмокна компанија во Македонија. И сега главни конкуренти ви се Силјан Мицовски? Не, ви и Златко, Силјан... и Златко, и Златко. Овој Крсто и Сиров го пративте у историја, ве са ви се главни види, конкуренти, Силјан Мицовски прво од него со... и Златко Пановски. Он имаше доста подкрпа од ЛЕК Лубјана. Кој? Крсто и Сиров. Крсто и Сиров, ама ЛЕК Лубјана која го зеде Тева, не Тева, пардон, Рош, која го купи, во страни, он немаше квалификација, он си комбајнер, разбираше, не може да се да продава лекови. Мислам дека Тева ги зема овие од вршац. Не, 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 Тева, Тева ги купи, зема... не, не, Тева Клива, купи, не, купи, не, не, Клива, Тева купи Прива. Клива. Не, вршац го зеде друга фирма, германска. Германска, така? Да. Али, сакам да ти кажам, да се доискажам, видите, тие сите имаат по она, са, ви ми препишувате не, ВМРО, не кој СДС. Че ви кажам вака, за време на ВМРО, јас имам 5% од тендерите, она, Пановски, кој беше основ положник на сите она тако подршки на СДС од почеток би сега он имаше 35% од тендерите. Од тендерите. А јас 5%. Јас сум и повеќе запостани. Обседнат сте со Пановски? Не. Бидејќи во секој интервју вие Пановски и Силјан Мицовски. Не, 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 знаете зашо? Каде ви е болката на пример со Пановски? Не, не ми е болката во тоа, него знаете што? Пановски ги што викаме македонски лапа тендерите. А еве вие викате дека се бил од кај ова власт, од кај ни една. Јас секој пат сам бил, како да ти кажам, од кај страна, мојата партија е народот. Јас само еден ќе ти кажам пример. До сега моите лекови
кои се продадени и кои се купени, мислам, преку моите апотеки, моите купувачи добили по основ на дивидента на намалени цени 600 милиона евра во однос на другите. И сега јас ги прашам, каде им са них парите? Еден геврек не е пановски поклонил. Еврофарм, еден геврек не е дал. Добро, можеме ли да едно по едно да ги тереме работите? Значи, Златко Пановски некаде после промена на власта 2002-2003-2004 година е заинтересиран за купување на истата Македонска банка, каде што во меѓувреме доаѓа Маријан Бојаджиев, кој е сега е ректор, Маријан Бојаджиев е сега ректор на овој американ коледжот. Сакам ја приказнал за играчите. Маријан Бојаджиев е, мислам дека е председател на Младина. Во времето на Петар Гочев, сега е ректор на Американ универзитетот што е. Мони Карлију е таму собственик. Мони Карлију кој беше во аферата со жито и така натаму со помеѓу Македонија и помеѓу Косово, а професори на тој Американ беа Стео Пендаровски и Димитар Колачевски, премиерот. Тој Маријан Бојаджиев, значи и Пановски сака да ја купи Македонска банка. Пановски ја купува и Пелагонија, ако не се лажам, ова градежното предпријатие. Ајде тука да видим. Еве да ви кажам, видите са, Пелагонија му дадоа за 1.700.000 марки. На Пановски? На Пановски. Не дека сакал. Не, немојте, тука сакал, на него му го даваш. Он беше рентекар. Ај, механически никој пат не бил на рентекар. Но добро. Што значи рентекар? Ајде. Рентекар, дојде, благо ти изнаеми. Дојде, друго изнаеми. Дојде, ВМРО го изнаеми. Кој го изнаемува? ВМРО за свој потреб. Дојде, СДС. Добро, Пелагонија во времето на СДС. На СДС. И он ја добива, за сега ќе ви кажа, 1.700.000 марки. Градежната компанија. Цела. А 134 милиона имаше само поборување од дирак. Марки. Долари. Долари. Е, па тие се долари продадува, никој не збори. Збораше за мен. И сега он плаќаше новинари и други. Значи, 134 милиони долари има побарување од Ирак. Од Ирак. Што прави со тие побарувања? Он ги продадува одма на тие фирми, имаше и во тој сега постојат. Се постојат во светот фирми. И некаде околу 70 милиона, мислам, е продаден. Никој тоа не го знае. Дека са тие пари? Кај са тие даношни обрзници? Тие са се врвот. Добро. Зошто Пановски постојно го поврзуваат со Радмила Шекеринска, а сега и со Венко Филипче, поранешниот министр за здравство? Каде е врската? Не, прво вите вака. Треба да му се симне капа на Пановски, што знае да манипулира со сите. И тоа он тоа. Иначе, ако не му е и на него власта, ортопедско помогала го зговика, он нема да е Пановски. Зошто? Виде се вака. Он како играше? Он, кога беше директор на бирото, една колешка, фармацевтка, одма ја остави жената, ја земе неа за жена. И сега доминираш. От партијата не беше тој. Неговата прва сопруга, мислам дека на детска клиника беше Стефка... Добро. Не, сада не, саме не е важно. Само да кажа, вижењето на неговата... Значи, ја остава првата сопруга? Одма зимова. После 5 месеци, та губи она титулата, не на другарка прва на место за директорка на бирото, не ја зима. И сега која не ја зима, и почна со цитостатиката, разбираше се, комплет да регистрира се. Е сега која дојде Филипче, она Захари Филчо, ошо беше градоначалник на Штип после. Не, ма стана директор на агенцијата за лекови. Бирото за лекови. Тогаш немаше ка брак да направи, тогаш ја зеде сегашната. И сега удри се на цитостатика. Е, тоа е. Е, и сега... Че, малце се сезон. Значи, бирото за лекови е клучно за регистрација на лекови во Македонија. Тачно, и дозвола дава, не дава, само. Дава дозвола. А, така. Значи, кога е... На мене, јас чекам три месеца, а он добива одма. Одма. Значи, кога е втората сопруга директорка на бирото за лекови... Да. Пановски остава првата и зима втората сопруга. Да. Која таа паѓа и не е директорка на бирото за лекови. Да, нема со кој. Не, дојде... Ја зима третата сопруга. Не, дојде Захариев. И кога дојде Илчо Захариев... Би бил прв брак. Не, ај да не збориме за тоа. И тогаш... Би бил прв брак. Тоа сега да кажете. И сега тогаш он немаше
одма ја зеде сегашната, она сопруга, значи не знам дали му е венчана, не знам, тоа не ми интересира ту, и она беше директорка на ова онкологија. Онкологија. Добро. И сега Шоевеската, таму на онкологија, ќерката негова, пријателка на Филипче министерот, и ова тројче прави што сака. Сака. Ајде да бидеме поштени. Ќерката негова не е на онкологија. Не, она на друго дека се на трафузија. На хематологија. Хематологија, на трафузија, тоа на трафузија. На трафузија. Да. Ќерката негова е старосватица со Радмила Шекеринска. Па добро. Таа е линијата кон сада само со Радмила Шекеринска? Добро, може не, они може да се види ако се така. Значи јас ве поканив да кажете се. И вие рековте дека ќе кажете се. Сега тука нема, значи Радмила Шекеринска е старосватица со ќерката на Пановски. Па видите, сигурно и таа врска е од интерес некој. Веројатно. Бидејќи во нашата, шоа викаат олигархија, многу брачни парови беа од интерес. Не беа само во олигархија, гледа тоа кралските семејства, една кралица со добро, или принцеза исто, со принц, за се окрупни капиталот, да се спои. Да не се, па има па, не знам, шпанската принцеза со англискиот или францускиот. Не, ама, добро, принц... тоа е за подашка, да се слагам. Ама сакам да ви кажам дека сад ние го движиме, она го движиме, го следиме, речеме движењето на фармацијскиот на парите. Капитал на фармацијската, када речам фела или мафија што ја викаат, разбираш, да малку да поразјасниме. Добро. Кој стои за Венко Филипче? Венко Филипче е советник кога Никола советник на министерот за здравство кога Никола Груевски е премиер на владата, мислам дека Никола Тодоров е министер за здравство. Да. Кој стои зад Венко Филипче? Нико то татко. Татко му беше министер за здравство. Е, ако е, па татко му ги чинеше, му ги чистеше терените. Има една информација дека мокни структури во МАНУ, Македонска академија на науки. Не, тоа беше после Витач Ушенмош, која дојда МАНУ за да застане зад министерот, она, зад Тодоров, разбираш, не зад Груевски, да така беше нешто рече, ако сакате да го избереме. Да го изберат и овој малиот тројца на синот за ова за академик ќе застане Ману ќе ги она штети ќе даде подашка. Значи Ману стои за Венко Филипче. Не стоеше за Венко, они силуваше, ама не до толку. За него си повеќе, он се после партиски избор. Добро, какви бе односите со татко му, со на Венко Филипче, беше министер за здравство? Да. Не, види, он е друг тип ни играч, не беше тоа. И он беше алчен, ама не колку овој малиот. Малиот е поалчен. Види, он тогаш дојде да биде во социјалистичка партија. Иначе Пец Илиевски беше социјалистичка партија, разбираше ме, и ова. Значи беше Тофовски. Еден од големите нели бардови на е тоа беше исто на така, исто тоа беше беше му Макро, он рече го Пановски на него. Пановски му беше? Да. На него. Така, ја ќе ти кажам на случај, нема никаде она биелизери, никаде во државата, а јас имам за околу 80.000 марки ми ги дадоа на мене Хемофармот, им реекспортирах неку и луѓето плаќаше, ги немаше, како да ти кажам, ама немаше еден биелизер во такво, а јас ги имах и не сакаше да ги земе. Кој? Тофовски? Тофовски. И јас фанахта му ги дадов на Пановски, рецем по 24 ова марки, а он ми даде по 60. Така да, е тоа беше, мога да го... Но, се знам, механчески, Пановски, јас го знам, имаше некоја продавница за продажба на слики во Стара Чаршија, за купување на слики. Па, види. Брат му, Милчо Пановски, беше познат доктор. И тој е доктор. И Златко Пановски е доктор? Да, да. Али, едно тека, и татко им е доктор. И та, значи... Цела се не, они се види една фамилија авторитетна и затоа они собираше капиталот од фамилите. Јас не сум имал. Ово сте Пановски Битола. Моите деца може да имат, а не? Пановски Битола Јохрид, тоа е. Да, тоа е. Значи, тоа е семејството. Да, да, ја ќе ти кажа, јас на Пановски таткум која бих за Хемофармација, он беше, види, он доби тогаш еден голем кредит, татку им, 40 милиона марки, тогашни пари.
Не, 40.000 ли беше? Не, милиона, бе. 40.000 марки. Това е много пари. Каде беше директор? 75-та година, моля. Каде беше директор? Он беше директор на градска хирургия. Градска хирургия? Да, и он беше един от най-добрите, как кажем, пластичка, най-добър хирург. Он беше комплет. Он шведска. Разбираш, и аз се сечам, му дадува и го викне Любчо Арцов во владата. Я бях во советот на болницата тогаш и вика, Любчо Арцов вика, кој е тој да има толку голема, вика, кредит да земе. А знаеш што му рече? Се слагам, тој вика, јас сум Пановски. Јас ќе идам во Шведска, ќе зидам три пати по голема плата, а ти там нема да бидеш ни портир. Го тоа има изјавено во тоа време на Любчо Арцов. На Любчо Арцов. Значи, Филипче доаѓа после ПЦ Илиевски. Да. Значи мора да биде член на социалистичка партија на Дзинго. Да. Тој беше, за да, тој беше за да биде на социалистичка партија на Дзинго. Да. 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 Ја ќе ти кажам, социалистичка партија ја помагаше Србија. И на мене ми даваше лекови, галеника, разбираше, а ја ги плачав на социалистичката партија. На Дзинго. Не на Дзинго, на Кирил беше тоаш. На Кирил Поповски. На Кирил Поповски. Да. Значи социалистичка партија помогната уште во време на Киро Поповски. Да, така. Да. Така да, добро, овие бандероли што ги имате тука, да. Кој министер ги воведува тие бандероли? Видите вака, баш сега, бидејќи рековте дека онкологија е у питање. Да, онкологија ќе ја прашам после, тоа ми е многу важно, пошто публиката сака да слушне. Видите сега вака, јас кога видов, тие шо вика дека сам бил таа партија, онаа, кога видов дека изричито алчна, позади не има на целиот систем во фармацевтската индустрија, мислам, не индустрија, пардон, во фармацевтскиот бизнис, се местеаше тендери, дури имаше фиктивни фактури, уште тогаш постоја, јас, тоа го сите знаат, бидејќи, сепак, јас у кемофармација немаше земја во светот, во која, немаше во која, како да не Италија, јас кемофармација, кога завршив мојата она во 90-та година, јас имах 1200 летови во авионски и имав преку 2 милиона километри кои јас сум ги возел, и околу 1800 дестинации во посети на големи болници, центри. Јас за тоа си водев многу уреден. Како представник на кемофармација? Ја бех, да ти кажам, баш тогаш втор човек за фармацијата во Југославија. Преко мене сите, јас и за време на војната на седим би снабив она суровините. И тоа и Панчев, затоа кажав и Панчев парите помогна да се разбере. Што сака да каже, дека сте имале комуникација и дека тие познавах секаде. Дека тие бендероли се, дека тие бендероли се ваша не, измислица тука во. Јас кога видов дека, ја му на Пеци Илиевски предложив и викам слушај. И он гледаше дека се крај. Пеци Илиевски од Битола, урологот од Битола беше министр за здравство. И му викам, ајде викам, а он е амерички. Он, да се разбере, единствен југословен кој имаше она федерална нотификација на дипломата во Америка, тоа е Пеци Илиевски. Другите да не се, значи ни хрвати, не словенци, не се, он ја имаш. Да се разбереме. И така. И он ги разбираш, и он ги знаеш. И он вика ташуна. Мегуто, сите медиуми да му водеа хајка на Пеци Илиевски. Па чекате, во оваа држава, слуше, да се разберем. Ние, знаете зашо додавме до тоа? Бидејќи пак реков, на 100 будари, разбираше ме, другите правеше еден памет, ке нас на 100 памет, еден будал. Ти не можеш сад да бидеш на тоа. Како? И сад да кажете дека овие големите компании, фармацевтски и здравствени во Македонија, ги плакиат новинарите да водат хајка против Пеци Илиевски? Не, видите, едно ќе ви кажам. Видите така. Па и против вас, не, не. Против вас, ама и против вас воде. Па јас се сеќавам реплек што праеше. Па кога вие почнувате, јас тогаш не водев, воопшто водев политика, водев влада. Јас знам што правеа колешките, што правеа, значи вас ве правеа растурс и кам кој овој човек сите што го напаѓа. Видите вака. Ми се ми припишували секакви криминали, стоарнали,
не цунами, не помош. Добро, имате тука, имате многу, многу приказни, кај прашам, имате и за градски аптеки, и, ета, и перење, перење пари во Србија, тоа на крај ке ве прашам да не ни избега интервјуто. Добро. Значи, сега за ова бандаролите. Вие сме, значи, овој бандароли се воведува за цигарите. Бидејќи со помош на бандаролите, значи, вие, вие добивате од министерство на лекот или на, на кутијата. На кутијата. Е, са, видите вака. Како, како тоа функционира? Кој? Еве се, види. Значи, тоа е бандарола, така? Е. Може, еве. Дай да, да видиме, може... Видите вака, че ве... Не, еве, еве бандаролата. Добро. Значи... Лекот има шифра внатре. Тоа е грчка бандарол и ден денеска. Такво има. Америка такво има, Англија такво има, Франција си. Може да ви? Е. Значи сима, значи сима леп, сима лепенка и сима натре. Не, бандеролата, гледате сега. Бандеролата се купува од фондот. Фондот за здравство напред. Така, фондот ги дава. Е са, и види са. Фондот ја она такво, сега сакам јас да го земам она Корнегелот и да го увезам. Добро? Јас како која ќе дојде на како се ќе пише декларација, се аплицирате во фондот. Фондот и он ми дава 100 под број. Ја ги земам и ги лепам на кутиите. Значи, ама се двојни. Значи мора вака да помине. Мора бирото за лекови да го регистрира, така? Так, тоа обавез. Тоа тамо, е, да. Тамо рековме Пановски растов систем правил. Да. Нели една втора жена? Жени, и така, бивши жени, да речем. Да. Али не регистрирани, извинувам. Не регистрирани. Да. Значи, ако нишо друго, Пановски во тој дел ве растура. Е, па добро са. Јас као мушкарец не му завидувам. Да, значи, друго честито. Значи, ве растур. Василчо Захариев, евентално. Евентално. Спасив ми Захариев, јас со ми. Спаси Захариев. И, значи, подосна се оди во фондо за здравство, кај шо вие превувате увоз и така на. И он ни ги дава. Ове ги дава бандеролите. И ги ние лепиме на секоја кутија. На секоја кутија? Да. И секоја кутија има, значи, бандеролите има ред број. Е, сега. Јас добивам рецепт, нели, на времето. Е, сега. Дојам со рецептот, да, со рецептот дојам ке вас во Зегин. Во апотек. Или се даде во болница, во болница. Не, таку ти оди. И таа ода, ово одлепува, гледате, туку останува, значи, на лекото останува. Истиот лек, и он го дава, го залепува на рецептата. И со рецепт, таа рецепта го даваме на фондот. На фондот. Значи, фондот ја дал бандеролата, сега му се повраќа и го затварува. Значи, ем го следите лекот со ова, да, каде стигнал, да, ем се очитувате дека, да, тој лек е даден, и, во таа болница, во таа аптека, во тој град. Шо, и со тоа, се затвара кругот. Да, атак. И тука пиша дека овој лек изричито оди на рецепта. Не е за продажба. Кој го укинува тој систем? Тој го укинува кога дојде, сега ќе ви кажам, кога дојде на ВМРО и Дуј, кога дојде, и одма го укина. Мислам дека сегашниот министер за надворешни работи. Бујар Османи. Бујар Османи. Кога е министер за здравство. Да. Па, е сега, шо возможи тој? Сега можеш да дадеш фиктивна фактура. Бидејќи без бандароли вие немате... Немате него трак. След, не следите трагата на лекот. Да, значи, е сега, тоа е едното. Второ, видите са, која ќе увезе, која ќе земеш ти 100 бандароли и го донесеш лекот на пазарот, веќе фондот го контролира колку е тој лек продаден. И он веќе кога му се враќаат, она го гледа обртот. И со тоа ја следи доктрината на лекарите, влијаеш. Тоа е, е за тоа гледаш, го дали за... некој, дали некој доктор само од една, само од една фармација, само од една марка, од една фирма продава и да препишува. Ама се споредуваше со светските, она такво ше. Кои се светски трендови? А така, трендови. Дали тој лек во Германија се користи, значи, дали се Бујар Османи, Бујар Османи кој ни лук, ни киселина, ни смрди, ни ја не знам од кои причини. Значи тој ја укинува. Ја не знам од кои причини го она укина. Сакат албанците да влезат во фармација? Не, види сега, па тоа гледа, ја се влегува, дали сака, влегува. Не сака, види, секој може да влезе во секој бизнис ако има памет, не е само пари. Уште фармација остана да влезат? Не, ако имаат памет, ќе влезат и таму. Тоа видите. Така да, тоа не е за мене, дали ме разбираш. Јас за тоа викам, јас ги сите победив со знаењето. Дали ме знаеш? Со знаењето и со поштеност. И со работат. Тоа ба трите мои такво предност и во однос на сите. Добро, си вземам, механджиски. Ако ова постоеше сега, тога случајот онкологија ќе беше лешен случај. Ништо. Лесен случај. Ама нема да постоеше. Немаше да постоеше. Не, нема. Ајде, не ќе се решиш. Нема да постои таа можност, бидејќи ако лекот го примил некој пациент,
му се става на неговиот картон, се знае број, таа кутија има број. Кутија има матичен број има таа. И таа може, види, таа кутија и може се продаде Берово, може продаде Кичево, може во Дебар, во Гевгелија и тамо тамошниот аптекар кога го фактурира на такво и доследиш како се движат пациентите, како им се движат кој да кој каде осигурен. Тоа е голем, голем, како да ти кажам, а така Месец и пол дена, се извинам, да. Значи да ви кажам са кој е мотивот. Да. Месец и пол дена мене публиката ми се јавува и вели не правиш емисија за онкологија, не правиш емисија за онкологија. Јас навистина имав, ми беше потребно време да видам кој може да ми го објасни тој случај за онкологија. Јас никош не сум водел здравство, велам сум не. Водел политика, сум водел влада, сум ги водел сите тие работи, ова не сум го водел. Се спремав, читав, правев, гледат и Дарко Панчев, сум го прочитал, дека вие сте го се окупиле. И сакам да ми објаснам и на публиката, што де факто се случува на онкологија. Има истрага јавното обвинителство, има истрага полиција, има собраниски истрага, кај што се политизира случајот од Миздрахи, претеничката да. Рашела Миздрахи. Вие сте инсайдер. Прво само да ја прашам, зашто изминатите 30 години, само за диабетос на шекерна болест помагалата и за онкологија има најмногу конфликти во фармацијата. Таму ли се парите? Не, знаете. Диабет и онкологија, таму ли се големите пари? Бидејќи се тие како да кажем, хронолошки болести, хронични болести, хронолошки болести, мислам се појавува едно по друго, имаат своја методологија, свој протокол на лечење и тогаш се форсираат прво лекови. И, например, кога беше Смичковска, она си форсираше кој дава повеќе. Разбираше ме, она, кад кажам, Франко Рука, шо вика ме, ние, тоа го знаеме, разбираше ме. Шо значи тоа, еве, не знаме ние. Шо значи Франко Рука? Па, Франко Рука, утварено на рак. Франко Брод, Франко Камион се знае. Научевме на економски факултет, Франко, тоа... Франко, Скопје, Франко, вамо, ми го тај викам да праша. Тоа, нели она движење на парите, на стока, стока пари, стока да, пари, стока. Е, така, са само да ви докажам да тоа. Значи, видите, исто тоа, види, се веќе следеше. Значи, ова метода, таа е да се разбереме на запад. Ние треба, јас сум ја видел во Западот, јас нема земја во Западните добро, земји. Добро, тоа го дефиниравме, седином. На онкологија, како е направен криминалот? Сега ќе ви кажам, пошто го немаш. Нема бандероли сега. Нема бандероли. Тамо веќе, сегашните, ја да им помогнам, јас мислам дека некој ги пренасочува, онака, када речем, она... Правците кај да се движи контролата, дали ќе од обвинителство, дали ќе од милиција, дали ќе од... Намерно, трагата им ја намерно, значи ги насочува на погрешна трага. Да се разбереме. Јас се разговарав и со луѓе од обвинителство и со луѓе од полиција. Да. Ти е вела следно. Во книговодствата се е чисто. Чисто. И че ќе биде чисто. Влегле во книговодствата и се е чисто. Да. И вика, не можеме ништо да најдеме. Почнуваме рецептите да ги анализираме. Чисто. Чисто е, плюс вика на латински пишува, ние сме од полиција латински, не сме учеле. На несечинат имате уни медицинско рече, на кој динаме, на петко треко, кој има, да го има, инсайдер има една жена од Германија, таа е многу активна на Твитер, таа инсайдер има работено во институцијата здравствени, подосна се заминала со сопруга, со децата во Германија, таа им ги дава одредени информации, меѓутоа ниту таа има јавување по медиумите, мене ми се има јавување пред 2 или пред 3 години. Ја мислам дека некој лажен лик, па не влегов во некој преговори со неа нешто да објавиме. Гледам, објавија Фокус, објавија други колеги, да се вратим. Може ли да има слободно докторско убедување? Колку лек да дади на луѓе болни на онкологија? Од кој лек да дади и по која цена? Дали има простор и маргина за слободно докторско убедување? Да не се бранат ни нашите лекари, ни нашите, како да шкавам, сестри, медицински кадри, дека има слободно убедување, поготово во онкологичката такова терапија. Таа терапија, ја сите работат по шема која взимат од Запад. Ние немаме, прво, ние немаме ни студиски, онака, едукациони институции кои може да го дигнат нивото. Што значи? Тоа што се дава на Запад, се гледа и се применува во Република Македонија. Има на пример Мајо клиниката шведска како лечи и има протоколи. Тачно протокол и самите производувачи кажуваат да, ние имаме таму и таму такви услови, она услови, јас сум во тоа работел, јас сум одишол по клиниките, јас сум бил и во моја клиника, господин Зегин.
ми се мешам во ова за да можеме да објасниме. Кога е короната, нема протоколи пропишани од министерството, затоа не можете да судите и да процесуирате било кој доктор бидејќи дека не ги почитува. Не, јас само велам дека. А добро, кога после ќе ви кажам на крај. Значи да кажам дека на овие клучни клиники како Мајо, како Шведска, како Мајо во Америка, нели најпознатата клиника за лечење на тоа, си постојат протоколи, врз база на тие протоколи вие требувате или користите одредена фарматика кој ги давате на овие што се болни. Ги преземаме, Ние ги купираме и слушај, тоа е како ти некој да рече измисли вода, разбираш? Значи не може она тоа да го така некој лесно сватат дека има убедување. Јас сум имал случај. Значи лековите не се проблем. Тие се тие лекови што се. Што да? Каде е тогаш криминалот? Криминалот е види дали го добива лекот пациентот. Тука е. И затоа што тоа значи? Тоа значи видите се вака, да се разберем. Прво болните што се она тако третираат во болнички услови. На пример, господине Зегин, ајде сега да напрашам. Да. Еве јас на пример сум висок 1,75 м, имам 75 кила. Да. Вие сте висок 1,85 м и имате 100 кила. Да. Дали исто количество на лек ми дават, не дај Боже, мене и ви дават вас, да речеме, на онкологија? Ова терапија, јас кога отворив апотеките, јас ја поведев по пер килограм. Значи, видите, вели за деца, а ми имаме ние деца 60 кила. Имаме деца 20 кила. А чекай, а имаме и возрасни, а вика за возрасни 2, а за деца 1. А имаме возрасни 50 кила. Кила, помало детето. Етека, значи, затоа правата терапија е по пер капито, по килограм. Активна маса, активна субстанца, така. За... И овие мангупи, каде ги прават парите? Веќе многу пари се тука направени. Криминал очигледно има. Ги кријат лек... Дозволете ми да ви дојдете се вака. Значи, нема да ве прекинувам. Сеќе во останце добро. Прво да се разбереме. Ние никаде, пошо рековте вие дека книговодствено се точи. Се. Ама тука застанува. Јас им препорачувам на обвинителите, на истражните органи да сменат методата и да не го замајуваат народот. Него да притвенат методата. Прво ќе ја земат материјалната картица. Ќе влезат во болницата, кардиологија ли е, радиологија ли е, не е важно во која дека се скапи леко или нефрологија или не. Ќе видат, тачно, Зегин дал 100 лек. Дайте да видиме, деме кај Зегино, кај му се тие 100? Јас тврдам дека многу има фиктивни фактури. Кој вопшо не, како шима во рек Битола фиктивни фактури, камион он нема, а пише дека денеска дава 10 камиони. Сигурно. Чека да дојде. Овдека, значи, он дава на фактура, гледа како он иде. Јас ја знам таа метода, јас сакам да тргам, јас им рекол, тргнете од мене прво. Ев дојдете, ја ќе ви покажам методата, идете кај них. Разбирате, они видите, он иде, има фирма во странство. Има и од таму си фактурата му е дома. Ташна е тука. И си пише фактура дека дава 100 лесимо кути од некој сиркан, цитостатички препарат кој е скап 2000 евра. Иде на царина, царина реку му дари печат, да влази, он само носи фактурата. Ништо по. Оди постои системот реверс. Тоа што значи одма го носи на пациент, кобајаги. И он пази, однесе фактурата, дали му е жена, дали е пријател, не е важно, разбираше ме, едно тоа. И сега, она, после 5 дена, ја враќа, подпиша, да, потрошено, и затоа книговодствено. И подпиша, оти не е поминала, она, да види физички аптеката на државна болница, мислам, јавната аптека, неа ни клиничката аптека, директно на лекарот се дава, е, тука е таа трај, нека повелат институциите, органите, тоа да го направат. Сигурно, ајде едно по едно. Вие сметате дека лековите не се ни увезени во Македонија? Не. А парите се културно изнесат. Се изнесат. Например... Е, тоа кој го разбира книговодството, и тоа не е лесно, тоа лесно се... Јас сум учел книговодство на економски факултет. Добро, колеги сме. И ми е јасно како тоа функционира. Да. Значи, на цари не имат луѓе,
кои им подпишуваат да. Дека лековите влегуваат во значи првиот обрач кај што се он царина слушај он царине она царине 1% а данок е 5% он 5%. Си го плаќа тој се тој го калкулира после и плюс и сега дали значи мали... во Синџирот мора да има луѓе од царина од царина кој ќе кој ќе удрат печат дека нешто фиктивно влегува во Македонија значи мора царина да биде вклучена во Синџирот. Затоа е таа битка кој ќе биде директор на царина? Па, како мислите? Бранко Церенковски, кој ќе станеше премиер, два пати стана премиер, на прва седница на влада именува директор на царина, директор на фонд за здравство и директор на електростопанство. Тоа беа првите три кадровски решения кои ги правеше секогаш Бранко Церенковски. Каде се вртат 40% од активните пари во државата? Во Република Македонија. А, така, и он шо се стари, тоа е неговот. Неговот. Пах и тука си команд. И никој не смее. Крвотокот го контролира. Господине Механџиски, значи царина фиктивно дозволува. Да. Тие лекови ги за бидејќи не постојат. Јас го имам случај, ја го имам случај сега. Го имам, ја го случајот го имах и во јавното види да се го отворил и во суд сега во постапка како тој начин се несува, а нема во царина. И фактурира фактура, странска фирма дозволува да фактурира на домашна, а таа роба не помила преко царина. Ама таа роба не ни влегла. Е, па не влегла, ама муа признават, видица, за жал, некој судовото муа признава. Се, видите, тука таа да викам да се разбереме, тоа е пат на парите, пошто се големи пари, тие завршуваат и преко судот, значи, преко фондот, преко пара за јавни пригоди, преко царина. Публиката не ни е ни... фармацеут, не ни е ни економист, не ни е ни некој што ја позна царината, значи затоа сакам јас дел по дел, залак по залак ова да го преджвакаме и да им го објасниме. Значи вие сте некоја мокна компанија во Македонија, не велам Зеги, него ако бе, и сме мощни, некоја мокна компанија во Македонија, да. Која 20 или 30 години работи со цитостатика или со цитостатици, да, со рекове, или со овие лек... само говорим... немалку ја работам со цитостатик, бидејќи Пановски си ги утапал. Добро. Е, добро, пса, гледате, добро. Биро за лекови, така, па, и тамо, да. Смичковски, така натомна, човекот се покажал успешен. Добар момак. Значи, таа компанија, не велам дека Пановски, значи, таа компанија, која работи 20-30 години, си формира своја компанија некаде во Европа, која е неизвена компанија. Не ова е. Преку таа компанија во Европа, која ја формира, да. Фиктивно. Фактури само доноси. Само фактури доноси. Папир, ништо папир. Друго. Тој папир влага на царина. И секаде книговодство. Е, тоа што го прави полиција, обвините се вика, деве, да, па нормално, еве ти го папирот. Папира. Значи треба, значи треба другарот мој пивоваров да кажи и тамо да не извади пошто не имат мониторинг 24 часа на царина што влага, што излага и така натаму. Значи ние можеме да знаеме во секунд, во real time кога влегува, кога излегува. Ова испаѓа, знаете, како овој што покаше... А кое плаќање денеска, друго е, ако донесат одлука да кваќе, донесеш робата и на царина фотокопија да ти сечат, како бандерот да го залепиш и на ИЦД-то, на УЦД-то, на увозна царинската декларација, тогаш сече ќе престане. Да се шверцува и да... Разбираш? Јас ова... Бидејќи јас не сум во фармацијата, значи не сум во тој бизнис. Ја ова ќе го објаснам пластично за да може публиката да го свати, за да не има смисла разговорот. Кога е првото пукање на Раде Штекли во Истгејт, да. После две минути ги знаат регистарските таблички на автомобилот. Да. Бидејќи цел град има безбедносни камери. Сити сейф Скопје што се вика. Да. После две минути се внесува регистрацијата. А 17 минути е потребно од Гизгейт, а тогаш е Ескобар дојде, значи нивото на безбедност, нивото на обрачи е на највисоко ниво. Значи 17 минути му треба аутито да стигне до Грчка, тоа е првото пукање. Значи ако на после 2 минути знае, наследните пунктови тие го следат, ја следат, значи некој треба да замижи за да може тоа возило 17 минути да вози. Значи истото е трагата на цитостатиката или на лекарствата за онкологија. Фирма формират фиктивна во Виена. Да. Таа дава лажни фиктивни фактури. Он си ги прави тука, бе. Фиктивните фактури поминува царина, да. Удира печат. Да. Поминува онкологија. Да.
овие жените втора, трета, венчана, невенчана, удира печат. Прават мрежа. Да, она става печат дека ги потрошила. Шила. Ама от кога умре пациентот? Оти пазете, пак, сватете, институцијата, она реверс. Ти можеш биш дозволено тоа. Биеш реверс, нема го лекот, по питање човечки живот, ќе го земеш. Она, на реверс лекот, и ќе го донесеш. Ама видите ка, он доноси реверс, а тоа е само измислено и многу бруно, за да се скрие трагот, за да не го види централната потека во болничкиот центар, она амбулантната... Знаете, господин Зигин, тука нас ни се пласираше приказна дека лекот е влезен, а лекот го продавале на Косово. Значи, вие кажувате дека... Лек... Дека лекот не ни стигнат во Македонија. Тоа е втората варијанта која е поевтина. Не, и таа варијанта е, јас не ја негирам и таа. Значи таа постојано, таа е... Таа е поевтина, таа е джепарошка за тие тука. Тука е танге, франге, нешто... Сито куку за бурек таму, ако се може да се... Јас не ги бранам. Значи лекот не ни влага во Македонија. Не, ама таму не еден лек, таму идат... Милион лекот. Милион, и тие само знаат. Директоро, она... Добро, да. Господин, каде ќе моди душата? Оф, е, па питајте ги них. Овој други, другиот Пановски, да. Што беше директор на фондот, значи да. Не Златко да. Пановски, да. Другиот Пановски, што е во ЛДП, да. Велеше, имав овој неврзан разговор, кој беше директор на фондот, и викаше, во старо време, тие што се бавеле со лекување, со лекови, со такви работи, ги закопувале на посебни гробишта. Мож. Бидејќи душата ќе им оди на некој... Мож, и треба. И треба. Колку пари се прат? Види, јас сега ќе ти кажа, сега во моментот, во Македонија, најмалку 20 милиона се крадат годиш. 20 милиона? Е, и друг дозвам, не само тоа, друг имаме устав. Со аптеките, исто дека, исто во аптеките, па исто од леса, во аптеките гледа се како е. Например, нели... Не се оди во кај лекарот за хроничната терапија. Он ти го пуша на такво, на електронската она достава, на сајтот, на секоја потека лек кој е на терет на фондот искач, разбираш? И ти може го земеш и во Делчево и во Дебар и секаде, сваќаше. Не знам дали си имал прилика да земеш. Вие е познато тоа и на нив им е познато на публика. Е са, он гле се. Јас тоа го имам. Зегин, например, када речам, има 10%, ние имаме 10 пати повеќе посета од другите аптеки. Поевтини лекови да се разбереме, она сваќаше ми се, и они види, они немаат толку. Јас се гледам, јас сум броел аптеки. Значи, сега да кажете, тамо нема посети? А има фактури. А има фактури. Е, некои да му речат, ајде, бате, ти даде на фондот 100 рецепти од тоа лек. Кам да ви влезот? Е, тоа која ќе го земат. Тоа е, значи, како овие ботовите на социјални мрежи у партиите. Да. Еден човек има 10 профили да. И ти имаш чувство дека ако се 10 ботови, дека се 100 луѓе, тие се 10 луѓе. Е, тоа сакам да кажам. Е, са, знај меш, значи, ја им реков... Тоа, како да се влези во трага на тој? Е, па, само материјата така, не. Сега. Значи, нашата полиција треба да ја контролира фирмата, фирмата да речеме во Австрија што е направено, тамо да почне истрагата? Да, може, да. Значи, тамо да почне истрагата? Не, од тука не. Значи, да што тие влегле во книговодството нашо? Не, имаме договор, ние меѓу секоја погранична, од дека доваѓа лекот, уце дето. Уната царинска тој треба, ако лекот е купен од негова фирма, која сам се регистрира во Австрија, он треба да влезе во Австрија. Тачно. Значи, Оливер Спасовски, овој што е наорганизиран... Не, само ќе рече... Да, може, картичката да ја даде. Абе, молам, направите ни тоа зарад царински, тоа царинците го прават. Тоа е меѓународен договор. Значи, Стефан Богоев треба да се... Оставите внатреш, остаја полиција. Ние имаме меѓународен царински, ние сме на меѓународен царински од она систем поврзани. Се контролира. Значи Стефан Богоев место да фаќа биткоини, нели? Биткоините ги фатил он тука во некој кутија, нели? Така ги фатил биткоините. Стефан Богоев сега треба да се ги праша колегите во Австрија или колегите во Данска или колегите кај се ги он нема само да рече вака. Ве молам. Тука е влез направен лаков. Дали е таму излез направен? Да, да. Се решава за 5 минути. Кото. Ама никој не го тоа направил досега. Никој. Не знаат или не им одговарат? Не го знаат, не им одговарат. Еве јас сега ќе ти кажам на рецептите. 50% од аптеките го користат истото сега со рецепта. Лек не е влегол кај неа, она си го фактурира, рецепта земе од лекарот,
препиша и го фактурира одма на фондот. Така на времето со ДДД. Така. Види, не, мама, види, не издава лек. Дали ме разбираш? Не издава лек, а добие пари. И сега ако ќе и фрезер чешеш, имах ја еден пример, сега ќе ви кажеш дека наш доктор, не е важно, имаше поликлиника. И се нешто онако околу овој извоз се спречкав ме ја и он, оти него трпев тоа што го работи. И зе некој да ми прати инспекција, добро, уредо, јас сум навикнал на тие работи. И сега ја му викам, чек, идете сака него инспекција. Викам и му азимам. На фондот он фактурал 5000 вакцини. И одат, кога гледат, она такво во фондот 5000 фактурал. Одат, дај да видиме, 5000 дека са ти влезли вакцини. 1200. 1200? Да. Другите... 3800? Да. Оти чеке, ти да му дадеш инекција, треба игла да набавиш. Тебе, дали ја уцели, не е важно. Треба шприцот. Дали им разреше? Значи, кога ќе земеш сето, тоа треба да има влез. И да има излез. А, така. За да има излез. Затоа бандеролите ги кина. Е, тоа го механџиски, ја го донесов и јас да ти кажа, и сам, јас бех и разговарах и се тие со одмавара. Луѓе, земете бе, јас наши време... Ама тие сироти сега седа тамо, проверуват книговодство, а тамо е све чисто. Ама тоа е сел нула, сел нула. Фрес со излез се потира, па шо, ќе напиш, а? Еве ти 50 потпиш, значи, треба 50, само... да, и до тук, ама до сега да дое, ајде да идем сега. Сега, значи инспекција. Инспекција тамо, царина, да се види што има влез, што има излез. Така, кај мене имаше еден случај, ја ќе го кажа, го знаете обвинителство, тој судството го знае. Една таква фактура, која овде ја признаа за жал, прв суд, не, прво јо суд не ја прудна, втор, врховен суд ја приначи. Ја приначи таа здраве. Еден од доените на нашето суце, ево име му кажувам. Он знае за кој случај се работи. Робата не е фрегнала во Југослава, во Македонија, он им ја призна. Првиот суд не има го признат, вторият, и одур приначи одлука. Ова е мафија. Па не е мафија, тоа се изроди, слушай, не, ова мафија. Ова е организиран криминал. Тоа е досторичко одружување, господин Васко. Не е такво. Ти да се, да како да кажам, да се богатиш, да живееш, када речем, полуксусно, а така и да му кинеш душата на некој, па затоа ги ногу стигна клетва, ја така го викам. От тие видите кој му умрел, син, кој му умрел тоа, кој му умрел тоа, јас не сакам тоа го спомнам, ти шо викаш, каде ме душата, па и Господ гледа. А јас, еве, и ме спомнав. Еве, нека ми, еве, здравев, нека повели. Ќе му кажеме предмет, утре. Со јавното обвинителство, со новинари, се ја ќе ги изнесам. Па си деден врхове суд, па беше председател на судски совет. Е, тоа е, значи, се е веќе организирано, се е во служба алчност. Ние го донесуваме овој систем да живее на алчност. И затоа сегашните криминали са поголеми, че не гледаат колку трошат и колку потрошиле, гледаат уште колку има затрошени и затоа даваат газ на криминалот. И сме сведоци. Европско, јас со тоа сакам да им помогам на Америчката амбасада, на Холандиската, на Европска унија. Тоа што ни го дава деке, тоа е држи. И затоа јас, еве некако името презима, еве ти го, бил врховен судија, бил председател на судски совет, дали ме разбираш, сега е пензионер. Имам презиме, ако јас лошо збор, нека ми стегне кришна прија, бе. Сто, дали ме разбираш? Да. И не можам да се согласам. А ваквите тоа што го сега, јас не ги штитам на онкологија, али таму е нула. Смичкова и Пановски нека ги покажат фактурите што на продале роба во Македонија и колку она даде. Нека Ден Дончев даде, разбираше ме, нека даде фактури колку плати маски и на кои фирми, дали имаат влезо. Јас знам фирма, човек која знам, ебе, она... Таа фирма има фактурирано, вика, ниједно не му дадох фактури, ми платија. Значи, Ден Дончев, кој сега во Австралија, колку што разбрав, тој дозволува или дава? Видите, вака, са прво ќе ви кажем, што е тука, како да речем, нелогично. Ние одиме на печалба во Австралија, а тој дој македонец се поврне да печари од кај што отиде. Тука нема... Тој Ден Дончев се враќа во Македонија на печалба. Да, на печалба.
А он дойде да краде овдек. Разбираше ме. И той, още кога дойде, на мојата она директорка, што кога отиде за да договара таму на лековите, они побара 25.000 марки, она евра, секој месец да му се носат му тоа. Како директор на... На фондот. А, така. Кој го стаја него директор на фондот за здравство? Па владат. Владат. Заев. Заев. Да. Па ти се земјаци. Од Срубица. Од Муртино. Од Муртино, да. И сега ме ти значи, кажа... Него претходно го има донесено на Телеком, па го добро, продаде Телеком, па, па беше корнаци, види. Генерален секретар на... Па Муртево испадна како најголем инкубатор на криминалци. Онака кримогени политичари, да речем. Разбираше ме. Ден Дончев е од таму, Заев е од таму, ајде да не го разбираше ме, некои други. Па, сите тие се споменува во кримогените, оната кој ше... актуелни речемо пер капита како кажувате. Да. Значи пер капита. Да. Пер капита. Види вака, са добро. Не са само да ти кажа зове за време на него на Ден Дончев. На Ден Дончев. Има давано фактури за маске, има, знаете што, дрвна она пелетара која прави дрвни даски, фактурира, продава маски. А една не видам. А може целулоза прават по цел. Ова се фактиве за сите институции. Идете, видете, земете ги сите. Плюс тоа ќе ви кажам. Како стекна многу пари овие она лабораториите за ковидот? Ни една. Идат на некој автобус коди за странство, чек меѓу дба, дај, ајде. Неки ми идат на контрола. Верча, чекај, па да. Тие пријавија најголеми приходи. Најголеми, ама сега, чекај, колку потрошил, да. Тие са 7 милиона, 10 милиона евра. Ти 10 милиона евра, ако са по една кутија доза, значи по еден динар треба да има 10 милиона парчиња врес. Разбираш, па така, да се даде. Нека го направат тоа, тоа ќе зборам. Тестовите. Значи треба да има 10 милиона тестови што се влезени а, да. И 10 милиона направени. Дури нешто го крадеше. Народот, него му помагаше да се уше поќе зарази, бидејќи на некој што нема, што е болен, а треба да е да шверцува во Турска или во Бугарија или не е важно. Му дава зелено светло. Да, му дава, нека е здрав. Му дава потврда и оди. Супер. И ги заразува цел автобус. Два начина. Ему зима и да се разбереме, тие пари повеќе, дури некои пари да се разбереме, тоа може да, ама тука контролата, јас им дам на паци. Нека идат во агенцијата. Кога е тргнала, на пример, некоја она таквоше тура во времето на ковидот, да видат кој патувале и оти дали имале тие, оти мора да имале, иначе на цари на граница не ги пушаше. Тоа лесно се прави, он се вкрсуват по атоците, кој направил тест, кој има излезено, кој има дадено, колку е влезено. Значи тоа денес, во денешно исто време са, ти кажа, се прави исто, много лесно. Исто криминал каде има во здравството, криминал има во медицина на трудот. Замисли си, го препиша дека има да еден медицински преглед за она работна способност од медицина на трудот биде 700 динара цена. А 12 години, не 13, уште не аменат. Знаете зашо? Бидејќи дозволија некој и да го земе тако и само штанца болуен дека исправен и ги дава на малите. Значи, јас сум во тој, да се разбереме, во тој она, сектор здравство, јас сум од 73-та година. Добро, Сивином, значи, спомнавме Пановски, спомнавме Силјан Мицески. Да не ни избега мислата, подосна ќе ја прашам и за ова што случува во Филип Тори, со Жан Мин. Да. Силјан Мицески е голем играч во многу сегменти. Он е рентекар на сите кримогени, да се разбереме, кримогени, да речем, министри и влади. Тој ви е колега фармацеут или? Не, он е молер бил, разбереш. Молер? Од молерца. Но он имаше молерско предпријатие, перистер е молерско. Като што беше како на Чифлигане, што му е Ангора, она... Андора, што му е аптеката. Помина, добро, разсакам. Значи, од молер ви станува колега... И дури, не, и конзул на Србија. Почесен конзул. Почесенко, да. Тој паѓа во аферата ТАТ, со Сонја Николовска, градоначелник беше тогаш на Битола. И замисли си едно ти кажа, нашите судски органи,
Вие знаете ли дека него го слободе му платија штета, како сега и новие. Во аферата, во аферата тат. Тат. Да. Колку аптеки имате вие како Зегин? 100? Колку? 100? Моли? Колку аптеки имате низ Македонија? Оку 200. 200. А колку има, мислам дека е зетот и керката на Силенија? Не, добро, види. Колку има тие аптеки? Не знам, моли, ама некаде оку 120, 140, види, гледа сега, они... Бери вака, да се разберем. Ја не секам како конкуренција. Јас верам дека конкуренцијата е дел на мојот успех. Само он, вери, он, пак ако го нема, зетот му е декан на фармација. Сите студенти кои треба додат на прах, се одат во нивните апотеки. И он се ги требуваш, разбираше. Значи, може... Силницески копа во рек Битола колку 30 години веќе? Види, он секаде копа, дека има пари. И дека тие пари се она. Значи не мора само во рудник, копа кај што каде што може. Кај што сака. Тендери, мендери, здравство, разбираш, плацеви, млацеви, се. И нема, значи нема политичка партија која ќе дојдат, парите се во рек Битола, бидејќи површински ископ, нема големи трошоци. Слушај, јас знаеш што забележав до сега. Тие се едни исти. И кога дое новата власт, му доде вика и му кажува, тој они се искрени, ја на тоа му дадов толку украдовме толку и одма продолжува. Значи се продолжува. Тачно. И затоа затоа народот верува дека сегашните партии се во коалиција за некој работи. Затоа си е Кочан тука, затоа си е Дзинго тука, затоа си е Силјан тука. Да, тоа е оне наше феномен што народ, ама ја ќе ви кажам. Пред два дена бех во Берово ми привада една стара жена, пензионерка, просите работник, беше моја, гледа, вика, амам, бе, вика, Благојче, вика, што да правим, бе, вика, давајте, вика, ние не смееме, вика, абе, ние веќе кога разбравме дека се секраде, вика, вика, ние не може, не сме, вика, јас, вика, може би утрчиќе, нека доку 85-6 години беше. Значи, луѓе, нема веќе човек во таа држава, нека извинат. Они со поголема лага сакаат да ги прикријат криминалите, сега за овој случај. Се, вие сте пензионер. Да се разбереме, криминалот на онкологија не го крие, го крие и милиција, го крие и обвинителство, го крие и министерство и партии да го кријат. Сите имаат там. Зошто? Бидејќи се финансира? Тачно. Таму им е чек меѓето. Таму им е чек. Тоа е банкомат за них. Банкоматот. Па тачно. Значи онкологија е банкомат за политичките партии. Ама не само онкологија. Не. Фондот за здравство. Немате. Јас се реков, истото се дешава не е само. Са, ние оти видовме, како да ти кажам, многу повеќе, онака да речем, аферски податоци за онкологија. Тоа е и на кардиологија, тоа е и на нефрологија. Развиршеме. Тоа е во хематологија, секаде. На диализа е тоа. Тамо каде што се скапи. Каде што се скапи лековите. Али види, ова е мас, помалку, скоро едно евро. Има бандерола. Ја слеви српското здравство деке. А нашото не, избришено не. Нема, а ако има таа цитостатика залепена на кутијата, таа кутија дури му се дава во Германија, му се дава на пациентот. Јас завчера примив вакцина за сезонскиот грип, ми ја дава, знаат от јас сам во таа бранша, какво и да е она. Ја дават опаковката. Опаковката ми ја дава. И се има дома. Точно. Да знам која серија. Утре, оти знаете зашо. И самите производители инсистираат која дел бидејќи, он почне може да го тужи. Јас со тоа, смени кутија. Дали ме разбираше? Јас сум имал случај, смени лекот од кутијата, доноси друг. Разбираше ме? Не вака. Ова сега, ако не даваме бандероли, то исто како авиокомпанији да не дават авионски карти, и не де Боже падни некој авион, да не знаеме кој е внатре во авионот. Па, тачно, а ние веднаш после една минута точно знаеме од која држава, кој човек, каде купил карта. Со сите податоци, сите генерали. Каде оди, сите тие работи, ги знаеме веднаш после една минута. Овој лек, овдека, овој лек. Не, овој баш, шо го пробавме, гледаше бандеролата. Еме, видите, ева бандеролата. Ова бандеролата пиша механически Благој на рецептата. И сега, кога иде на фондот, они знаат. Али знаете што е? Ако се пушени 100.000 бандероли, а фондот примал 20.000, не дава дополнително он бандероли, не сака да се врзуваат средства на граѓаните. Дали ме разбираше? Да разбирам. Нема и залих. Добро, Михаджиски.
колку пари годишно се вртат во здравството? Па не, сега веќе, види, преку фонд за здравство, преку директи, преку и непосредно, па некаде веќе 700 милиона. 700 милиони евра. Евра. Да. А додека Словенија има околу 2 милиарди веќе. Евра. Евра. Тоа се пари. Е, па видите, тоа се големи пари, ама видите, ено, болеста, сакаш да лечиш, успеш. Лекот овој, еве, овој е... Не, лек... само да кажам, голема сума на пари, ако не е контролирана. Епа, значи, епа, тоа е епа, голема види, сума ама, на пари. Ове си обезбедили луѓе и не се буни. А ние го имавме, па го чинам. Ја немам проблем да биде и 2 милиарди ке нас, да, но да биде контролирано. Еве, например, гледате овие приватни клиники. Тоа што се случува... Сад ќе ти кажам суди... шево приватни клиники. Прво, сватете едно. Кардиологија, златна кардиологија, од државна болница ги дадува на приватни. За да се краде. Бидејќи... На кој приватни? На приватните, е, на Систина, на Жан Митрев, на другите. Сино, македонски, вие со Клюсев го носите Жан Митрев во Македонија? Да, бракете? Да, не, јас го донесам со Жан Митрев, со она. Он беше, баш таму го правевме договорот, има едно бифе, Крушево се вика, пред болницата, а он специализираше во Загреб, специализираше во Загреб заедно со Кедев. Со Сашко Кедев? Да. Он не специализираше кардиохирургија, туку он се специализираше на кардиологија. Интерес кардиолог, разбираше? Исто како Сашко Кедев? Исто како Сашко Кедев. Е сега, само што он беше многу... Он е голем джамас. Да речем на мрежки односи и на менеджер, ајде. На македонски. Македонски, значи. По културен израз. Да. Слушай, а он што направи со болницата, да он ја држеше 15 години и повече 20 години, разбираше и му дадоа, разбираше ме, што се вели на него без пари. Па, договорот вие го правите? Не, договорот си го направи армијата. Само не, ние тамо се договарваме лично, јас не ти кажи, ја... На Жан Митрев првите рекој ба кај мене. Кој е тоа бифе Крушево? Тоа е прекупат на војна болница? Не, кај не во она од дека дојде речи го бе во Франкфурт? Во Франкфурт каже болница се викаше Крушево. Таму бевме два пати, разбираш. Со Никола Клюсев? Па да. Па еве, ја ќе ти ви кажа. А па кај него да фанат. Иначе тоа него да него напаѓаат. За методата. Таа метода ја одобри Светска организација. Другото, алчно. Ова методата за лечење на короната. Да, со диализа, тоа да. Не сме, али друго е алчност. Што подразбирате под алчност? Под алчност разбираше да он беше спремен да му умре пациентот додека му го носат од портирница, ако не носи петиот пример, не го пушат до горе да му умре. Пациентот разбираше. Значи, е тоа нелично. Сега кажете дека таа методологија е одобрено средство Светска здравствена организација? Да, не, тама не. Таа не е нечи бил, види. Таа не е нечи бил. Тоа е обична диализа. Па не може и на здрав човек да му направат она диализа. Тоа не е мој. А алчноста во кој дел? Дека лечел пациенти кои биле неизлечиви? Тачно. За кој знаел дека не биле? Во тоа веќе, слушай, ја да ти кажам. Јас сум цел свет прошет и јас сум носил пациенти во Шведска, сум носил во Америка, сум носил во Швајцарија, Аустрија. Разбираш ме, кога ќе му го несете, ќе извините. Јас не го отварам човекот. Јас не сум убица. Тој ќе му умре во раците. Извините, вратите го. А Жан Митрев ти ја да, ги отвараш? Да, он умре, ќе го остави. Разбираш? Е, тука треба, да. Е, него го поддржаваше во еден случај, овој. Здравев. Тука е спорот меѓу мене. Го знаат, нека го најдат. И полиција, и обвинителство, и новинар, ја ќе им го дадам. Механджиски, вие кажавте работи, Бога ми, што не кажавте? Значи, епа, после, чекайте, после, значи, ама чекайте, значи, вие, ама чекайте, значи, извинам се, значи, вие го нацртавте, криминалот го нацртавте. Ама значи, тоа криминал прават, некој курица. Ова само, чекай, ова дете од градинка ќе го разбери. Ќе го свати. Значи, не може МВР Царина, не може обвинител слово да не може да го свати. Ама едно да ти кажам, тоа го маси луѓе крадат. Да се разбереме. Мал круг. Мал круг. Организиран. Да.
И ти доминират и ти одлучува дали ќе остане тој лекар да биде на клиниката, дали та, тој ќе работи таму. Се плашат да кажат, значи. Тачно се плашат, ја не се плашам. Извини. Јас сум чист, јас викам, појдете од мене. Па затоа тие беа и рекетирани и од политички партии. Па чекай. Например, Василија Мицански, нели се јава во случај од Собоки 13? Па слушай, ја да ви кажам. Јас почнав да правам центар, она, гериатриски центар во Берово. И видите вака, и на мене ми додат, вика, не, Боки го земал она ексклузивното право. Ај, уреду, Боки госте. Ама Силјан, да се разбереме, сега да суди држава, дека дал милион евра таму на една баба, а Соколичка дава, изум за наградување од 700.000 и дал, она го обманила, дека измислил како треба да се организира старачки дом. Па чекате, бе, ама нека извинат и обвинители, суди, тамо сите, па тоа е срамота, бе, учи. Добро, Боки 13, ве рекетираше ли? Не, Боре, види, јас го, на Боки го знамоше како дете во 7-8 одделение, мајка му беше главна за увоз на лекови, дозвол ти ги даваше. Тогај која беше, овој рече го... То во министерството за Министерството за внатрешни работи. За надворешни работи. Фрчковски. Љубомир Фрчковски. Она беше, тогаш беше Министерството за економија во Министерството за надворешни работи. Тогаш има три играчи. Едниот е Симеонов, Владимир Симеонов, подосна е конзул во Солун, ако не се лажам. Вториот од Генекс, што го носат е Белчев. И третото ниво е мајката на Боки 13. Таа е таа она плава госпоѓа што ги дава тие реекспорт дозволи, вио тама е, знаете? Не бе, мајка му е на него, друга не знам. Па мајка му, за мајка му збораме се. А мајка му, да. Ви побарали пари Боки 13 вас? Не, тогаш не, види, едно ќе кажа, знаеш на кој дава? Одевте таму телевизија. Не, чека се, види се, ако не даде на мене, не знаеш, каза со Ерметринот, од Турска, отиде од Министерството, отиде Пановски, отиде од сите, дим ги дадат на них. Разбираш? И ода таму, турчин вика, не вика, вика, а он им на мен ми го дадува. И он турчин ода таму и вика, слуша, ама јас сам министер, тоа вика, слуша, ние знаеме дека, разбираше ме, механџиски, го знаеме 50 години. И јас го знам, и татко ми, дедо ми, дали ме разбираш, во таа смисла, сваќаш ме? Механџиски, конкретно ја прашав, дали Боки 13, ако поминал кај Силјан Мицански, да, а си Василј Мицарски, нели тужи некоја баба од 80 години, да, на која ја дал 700.000 евра или 1 милион. И сега барот државата да му ги врати. Да му ги врати парите. Па чекай, кој е тоа обвинител, кој е тоа судија? Бабата дава ноу-хау. Тоа мора да земе пола пари од тие 700.000 евра, да му дадат 100.000 евра, те да рече, стварно, е, жената ја гураш со количка. И он сега одиш во суд, убедуваш една судик од врховен суд од апелација, еј, дека жената го излажала. Дека жената го излажала. Овој бил толку наивен, толку на таа баба префриген. Ајде, не мол, а он имал тат пред него, имал, имал. Може наивен, еве, молер, кој би бил фармацут, кој вас може би знаел. Е, поза тоа не, он во молерството он учил да фарба. Да фарба. И фарба се. Фарбањето му е. Значи, Боки, секрет да фарба. Значи, Боки 13 не бара пари од вас, рекет. Не, видите, кажа. А бевте таму, одевте таму. Не, ја еднаш ме, викнам. Може имавте исти модни вкусови, он така екстравагантно се облакаше. Ви одевте таму од телевизијата и на прослави, на интервју. Не, а отидов таму, ја да ти кажа, сад ќе ви кажа. Ја отидовме и нас, беме столове ставаше, дека кој сме, и мене, и мукетом не сали вчоше горе. А гледам таму министр за внатрешни работи, председател на суд, до Боки. А разбираше ме, ајде, сада не речат деки ги нападуваме тие половите, разбираше, критики. Ние се срамехме, верувате, јас бех еднаш во него да такова се срамех од понашето таму. И па вие дојте се срамите, види... Пановски не се срами и работи. Да. Вие место да работите, вие се срамите таму. Епа, добро, види са, слушай, јас немам чипови за тоа. Ја не ми бива да размислам така. Јас сум отворен. Јас имам чип да направам резултат и да добијам за резултатот. Сваѓаше ме. Во тоа е она интенцијата на моето, она кад кажам, успешно во тој бизнес што го и денеска поддржаваме ние. И ние, да се разбереме, нема никој пат да застанеме против. Добро, механички. Здравјето на
пациентите. Зошо не ви дозволя вакцини да купите? Е, видите са. Имавте вакцини на лагер? Па јас ви ги дадав, слушај се, отворено, ја ти ги дадав и на тебе, да знаеш, јас му ги праќали и на председателот на државата, и председателот, министерот. Еве сега на работа ќе кажа. Мислам, ја никој ќе сум кажал. Да. Иако сметав дека нели треба да се почитуваат препораките на Светска здравствена организација, дека треба да има карантин, дека не знаеме за што станува збор. Има обвинува платено Светска здравствена, платено од ова. Јас не сум вакциниран. Значи, јас не се вакцинирав со вакцина против короната. Сум прележал еднаш или два пати, но не сум вакциниран. Вие ми дававте одредени фактури, ми дававте одредени писма, комуникации, дописи и така натаму и така натаму. Каде што со Файзер со ти, да. Со Файзер каде што ви се нуде. Дури ми велевте, еве избери која вакцина сакаш да се вакцинираш, фамилијата да се вакцинира и така натаму. Во тоа од време, Модерна, од Астра, од све. Сега ќе да, од знам Модерна. Дека гимаш, да. Знам дека ги имавте. Ама ги имам и сега. Чека, бе, отворен, ја ќе... Ми нудевте, во Белград каде сакам додам... Ќе ги публикуваме, нека дојде ги видат. Ми нудевте каде сакам во Белградом да се вакцинирам, јас не се вакцинирам. Вие ги имавте на лагер тие вакцини? Ги имав. Зошто државата која немаше вакцини? Зашо нема процент? Пазите, сега ќе ви кажа. Бара процент? Филипче, кога јас добив писмото 2 милиона вакцини, им го давам и на них, за жал ќе ви кажам, испрати ви до председател, нека... Стео Пендаровски. На државата. Стео Пендаровски. Преко него. Не добив никаков одговор. Нешто ми не ја ќе ми примат, викам луѓе во ове ситуација. Сега тој глуми, нели дека ништо не знаел. Па ги критикуваше Заев, го критикуваше Филипче, дека не набавиле. Добро, он е за тој политичар бил и за тој е преработил. Вие сте му пратиле. Да, преко неговиот, не знам кој беше, го имам, јас ги имам за тие, она, такво ше, на кој го... Поголем телефон имате, си оно многу информација во тој телефон. Имам тука 5000 него, слушаса. Имате информација на мој телефон. Види са, јас кога им ги испратив и на сите им ги испратив. И барав. А на мене, еве, ми рекуа вака, вика, Благој, земи 2 милиона и 400 ми даваш. И то по 32. А во тоа време, Филипчев направи договор со некоја гостеварска фирма 64. Може тоа е голем. 32 на 64 евра. На 2 милиона, знаете колку се тоа? 67 милиона. Добро, познати се во гостивар со фармација дека се бават. Јас... Абе, сега види, ја прво не ја знам таа фирма која, јас ги знам. Јас ги знам, не мога да рече дека, али таква фирма не позната како јас која вреда на Дончев дека разбираше ме дрвно предпријатие Пилана. Разбираше му продава на Бен Дончев маски. Фирма во Гостивар, така? Да. Па аферата со чичкото на Филипче, кога таткото паѓа, мислам, ако не се лажам од министерска позиција, да. И исто е со некои фирми во Тетово. Да, во Тетово, беше, да. Во Тетово. Да. Ама не, види вака. Значи, полошки регион. Абе, види вака. Специализирани за поло. Не, значи, тој требал да носи изборна единица во шеста изборна, да ви да носите... Шо беше тога шатерата, Албанија, да се разбереме, ги враќа лековите испод 6 месеци. За жал, Македонија, дури Жан Митрев, ја го има, еве сега ќе го спомнам, го има во Дрисла и во Царина, која му ги взимаше тоа, со испод, он толку му носеше лекови, разбираше ме, не со поминат рок, тука се поминуваше рокот. Ќе ги најдеме записникот од Дрисла. Како од Дрисла сам? Моним? Треба да се горат лековите во Дрисла и некој ги зима? Да, не. Тиба негови лекови, кај мене ја му ги чував, разбираше ме. Во магазин? Јас имам регистрирано за царински склад, за такви препарати. Има, разбираше ме, каја да речем, кои услови треба да ги исполнуваш за... Чуваш таква роба. Така е. И јас го тоа имам, нормално. Јас сам меѓу првата велдругарија во Македонија. И од почеток сум го имал и сега ги имам најдобри тустови. Те лекови кај вас се чуваат? Да. И он ги чуваше кај мене. Оти немам. Не му дава на друго место. Сваѓаше. Е сега, само да ти кажам. И сега, тој предмет го има Царина. Царина не реагира. Добро, сидам. Истечен рок е на лековите? Да, истечен. Зашто стана збор? Не, кај него не се леко, кој не се бавулик, конфидати, оперативен материјал, потрошен материјал за кардиоваскуларната хирургија. Ова се сериозни обвинување.
Молим? Ова се сериозни обвинувања. Па не, види, па идете во царина, јас го имам записникот. Го имам записникот, дека сам од земјот, јас му дадох под кирија кај мене, разбираш? И Хаџиски, вие сте црна кутија на македонското здравство, кога ќе падне авион, ја бара црната кутија да видат зашо падна авионот. Видите, едно да ви кажа. Ова што кажувате сега. Значи, го растуривте, го растуривте здравството и криминалот во здравството. Па едно да ви кажа, кој е задоволен денеска од здравството, бе? Никој. Никој. Е, па чекаде сега. Едно, јас се осечам, види, јас не се осечам среќен кога гледам да еден пановски. Замислете, на Пановски му даваат инсулинот. Еве, и тоа сакам да го кажем од државните резерви, еве, државна установа. Нека утре видат. Јас баш требаше да ги донесам, за ги земат од паралелниот увоз. Паралелниот увоз, знаете зашо го кина? Го кина бидејќи со како што ги бандерилите исфрле паралелниот увоз го така извадија за да може да се он слободно формира. Бил паралелен. Знаете што е паралелен увоз? Паралелен увоз од истата фабрика. Само од друго подрече да се земе, бидејќи секоја фабрика за секоја држава има посебен она ценовник. Никола Тодоров го гледав на ТВ-21 да. Пред две или пред три недели, кажа дека со воведување на паралелен увоз има направено огромни заштеди на Даш, државата. Ја зашпари 20 милиона и последните 2 милиона ги уништија. Значи, еве садка, ние веќе увезовме, зборам за 5 милиона она вакцини, са, да, е хипотетички. Добра. Али кога дојде Филипче, разбираше ме, разбираш и која поврзе, и тука веќе, ако не дојеше Филипче за министер, Пановски час затвореше фирмата. Не можеш, веќе не постоја. Странските фирми не му даваш. Уше едно да се разберем. Фармацијските кучи не сакаат кримогени. Најмалку они дури забранува да ти соработуваш со политички она партии. Они не сакаат политика на такво, на прометот на лекој. И са само да ти кажа за овој случај. И дојдоа, еве, питајте, идете бе, нека идат, утре нека идат од полиција, од обвинителство, нека идат во стоковни резерви, че видат им ги зедоа здрави, прави 2 милиони го ништија и одма ги нарача кај Пановски со пократок рок. Оди веројатно така, они се тоа му го направија и со кеси за крв во бито. Тоа се факти, бе, луѓе, бе. Па чекај, бе, аз борам со факти. Тоа е она пријава што е поднесена против вработена во онкологија, која требува и нарачува пред да се намала цените огромно количество на цитостатика, која плаќа по дупло поголеми цени. За тоа ли говорите? Тоа се, тоа се козметички дотерувања кои си ги они прават. Тамо, зашто става? Не се може, не, јас тоа што зборам. Да. Не, тоа е, видите вака. Јас зисулите зборам. Зашто има тамо кривична пирева некоја? Дека? На онкологија, за тој случај што ќе го спомнам. Вие за инсулините зборите сега? Да, се инсулините, не, инсулините не се спорни. Добро, што е спорно, што е спорно тука? Видите, од стокови резерви му ги дават на Пановски? Види сега. Ние, не му ги дават. Има во резервите она набавени со паралелниот увоз инсулини. Добро. Доди Филипче за министер и тоа го и зајав го подкрепа. О, ебе, вика, со паралелно со него Турција, Бугарија, Хрватска, Германија, Холандија го рекламираат. Дали ме разбираш, еме, паралелниот увоз. Добро. Паралелниот увоз не е лиценциран препарат. Од истата фабрика само преко друга земја. Ебе, ја ќе ти кажам. Добро, што е криминалот тука? Па, криминалот е, ти требаше да ги потрошат, да ги допотрошат. Значи, во стокови резерви. Да, рецимо, 100.000 се потрошени, останали уше 50. Добро. А 150 биле. Добро. И сега тие, она 50.000 ги уништуваат. Чекате, ние викам. А ги уништуваат? Па ги уништуваат. 2 милиона, бе. Тоа требаше, сега треба Филипчева да го видат. Зошто ги уништуваат, дека истечен рокот? Не. Какво, бе? Туку? Да, бе, биле во паралелен увоз, за да му дадат на Пановски со дупла цена. А кој носи одлука да ги уништат? Владат. Зашто? Ама не, мора да има причина. Питајте ги, бе, јас го кажувам тоа, питајте ги, има штампа. Значи, ги уништуват и нови му дават согласност паралелен увоз да напре. Не паралелен, да ги надокради со друг, со слободно формиране на цените, дупло. А истата фабрика, истата се. Е, тоа, бе, тоа, ќе го гледаат луѓе, бе. Да, на мене, ова ми е, морам да ви признам, тешко ми е ова да го
да го прифатам и тешко ми е да поверам. Тешко да поверам. Ќе питате вработените во дирекција за стокови резерви, ќе кажеш да, и ние се бунем. Го штетија државата со 2 милиона евра. Тие се платени. Разбираш ме? И му дозволија он... Ке ги побарам јас и Пановски и Филипче да кажат за не, сегова, нели не, не, имат... Ама не, имат дирекција за не, и дирекција за резервите, чидете бе, јас требаше да ми го дадат, јас го имам записникот, ама денеска требаше, јас ќе ти го испртам, ако сакаш додека да чиниш, ќе ти го испртам, со куплет и ќе го дадеш, прилогот може го сликаш. Јас го зборам, ќе ти го дадам. Та, са се документи. Механиски, јему ќе има прашање. Градски аптеки. Да. 14 аптеки, 12 милиони евра, 3 партнери, вие, Алколуд Живко Мукетов и братот на Трифон Костовски. Да. Тогаш, политичар во Налет, градоначалник на Скопје, да. Човек кој е најбогат во Македонија, се раскарувате тие конфликти со... Не. Братот на Трифон Костовски, Трифон Костовски се раскажува не, до ден денес. До ден Костовски не беше... на странка. Тоа беше Трифон. Трифон. Да, а братот на Трифон беше некој како кажам да речам со менеджер со синот на Трифон. И тука нема. Он имахме дуреден инцидент, видите вака. Има ли криминал во градски аптеки? Има. Каде е криминал? Тие аптеки завршија кај вас. Чека, значи дека не, порека. Тие завршуваат кај вас. Чека, не во Алкалуид, Алкалуид ги го продава делот. Не, чека, на Трифон. Нема во тоа. Тоа парите се дадени. Па не се појавува представникот на Алкалуид на собрание на акционери. Не. Па вие го блокирате собрание на акционери. Ја турката е фирмата во стечај. Да. Како, се постава стечен управник. Да. И се развлекува целиот случај, а аптеките вие ги користите денес. Не ги користам. Како не ги користите, ги користите? Со знак на зеген. Чекај, ја ги купив. Од кого ги купивте? Од стечената маса. Од стечената маса? Да. Ле мајстор сте. Чекај. Значи го турката... каде ми усневачкиот лок? А каде ми усневачкиот лок? Со тие пари, не? Ама за разлика од другите двајца. Ај Живко се наплатил, го продал делот, што е? Да. Трифон вложил, го купил плюс делот на Живко, отишло во стечај, не земал ништо сирот. Сите бизнеси му попадна, не окажува баманга. А вие од со помош на стечен, не веле мајсторски, со помош на стечен си ги земате за се не, користите тие аптеки. Значи ти кажам, дека е криминалот. Градски аптеки кои ние го ги земавме. Ти имаше лекови, имаше наркотика, имаше она држани резерви. И ден денеска да се разбереме сите тие шоба за да се заташка она што наследи градска аптека од лековите. Сваќаш ли? И тие лековите ќе ти кажам, судиката, стечајната, АЦО и стечајнот, она адвокатот, и денеска немаат финансов извеше за градски пот. Е, тоа е криминалот. Ја ти кажа, а не. Едно да се разбереме. Оснимачкиот лок никој не го добија и Трифун. А додека, плюс, они си ги напатија по барујето, јас не ги напатив. 5,5 милиона. Така да, и тие ги 5 милиони и сега повтор значи, ги купувам. Значи, мене, знаеш колку ме коша тие? Колку ја коштат? Околу 14 милиона. Значи, механически, во ова држава сите се мангупи, сите се организират, само благо е механически, е наивен, сите го лажат, сите го лажат, сите го искористуваат, тука ве начека од Малешевија наеве, ништо не знаете, на мрава не газите. Не, и сите не. Ве крадат, ве лажат, ве искористуват. Па чека, па фактите зборот. И како правите пари и толка капитал, ако сте толку наеве, ни сите ве лажат и ве крадат? Еден динар немам... Па вие треба тогаш да се побогати од Роквеле или Ротшилд, ако сте биле, ако сте биле ко, на мачкани со сите бои ко конкуренцијата, бидеќи вака наеве, ве лажат и ве крадат, сте направиле толку многу, ако би биле на мачкани или би биле молери, би биле милиардери, не милионери. Чекај се, видите вака, ај вака да тргнеме. Ја не сум земал ни еден тендер од државата. Моите рекои се 20% поевтино другите. Те молам. Свати ме и одговори. Каде е мојот бенефит? Повеќе да донаторства, повеќе да спонзорства, помисла 20% лековите, ја го немам, ја имам 32% од пазарот.
Кај се другите 66 со поголеми лекови, со по динар еден геврек, дали дал Пановски геврек, дали дал Силјан геврек, дали дал другите она еден геврек. Ај видите. А гледа која сума. Не можете така да дискутира. Е, тоа е од овие твоите некои колеги што сакаше да ми ампутира на таква, да речем, да ми она такво чека. Да ви ампутират или да ви рекетират? Не, да ми ампутират. Една таква моја, кад кажам, ампутира, да ми ја отсечат мојата одбрана, во таа смисла. Мојот факт. Вие сакат да ми ампутират. Еве, кој е најголем? Чекай, кој е најефтини лекови? Кој е највеќе дал донации? Па само ќе ви кажам, само на црквата, трите, она, а моите лекови са поефтини. Кај ми се на другите парите? Еве, они наследува, она Пановски наследува, она 135 милиона за 1 милион и 800. Ви знаете ли, во кој ти бизнес ќе извадиш 100 милиона разлика? Епе, вас Лупчо ви ја дал банката. Не, вас Лупчо ви ја дал банката, па не сте земали. Ама чека, епа, зашо са викаш вака унак? Тоа е криминално, не е криминално, бидеќи не е докажано. Ама чека, са викаш... Дали е тоа морално? Да, можеме да дебатираме, но не е криминално. Ама чека... Мете, ако е според закон, да. И во рамки на законски да. Прописи, тогаш не е криминално. Добре, како, еве, зашо не дискутира за криминално? Значи, вие сметате дека не треба да се купува кебапчиња, бидејќи се кебапчиња може 10 кебапчиња се оди во затвор, ама да се купи фирми или да се уништи стокови резерви или да се... А кој ви истечат... ти уништи стоковите резерви? Па владата и власта, така вие викате. Па тач. Вие па зашо тоа не го покренете? Па еве го покренуваме, па јас, во интервју јас, го кажувате. Сите, епа еве го кажувам. Еве го кажувате, јас ќе ги слушате, прашам. И ден денеска. Дали ги уништивте стоковите резерви? Не сме ги уништили. Зборили зборили Механџиски вистина или не збори? Не, ама чекај бе. Ке си кажат, ке си одговорат. Чекай, а шо мислиш, до сега не имало институции? Па знаете колку има? Бидејќи ова вие шо кажувате за мене, реално е нешто што... Па тешко да го... Ама чекај, дали јас спомнат име и презиме? Спомнат? Да, со име и презиме, така. Па да, проверете ги бе. И мене ме споменува. И кажувате повеќе од колку јаме, веќе повеќе од 2 сати. Ако? 2 сати материјал сме. Па видите, едно да се разбереме. Добре, јас да се онака како да кажам на некој начин произнесам. Ја имам уше повеќе. Ќе направиме уште на мисија. Не, бидејќи 2 и пол сати е многу, ќе ги умориме луѓето Механџиски. Што е за вас случајот онкологија? Тоа сакам уште на крај. Ја ви го рекох. Што е за банкомат на политичките партии, но чисто како човек кој е 50-60 години во фармација, што е случајот онкологија? Од кој аспект? Од секој аспект. Не, прво да почнем од кој? Прво морален е, неморален. Морбиден. Финансиски алчен. Знаете, е сега аргументирано недокажан. Во нашиот систем се истината, да ти кажам, препакува, се преинсталира. И е, тоа ти што ми рече, дека јас сум ги земал градски, јас градски апотеки не дадов се ликвидира. Добро, да се вратим на онкологија. Разбираш? Кој све треба да е вклучен за да имаме случај онкологија? Треба прво управа за јавни приходи. Да направи движење на робата. Се додека тоа не го прави, нема. И да не се прават неудерени и МВР, и обвинителства, и ова. Е, тоа го зборам. Дали ме прво треба, не, секаде, во Македонија најголемиот криминал се прави со фиктивните фактури и со пумпање парите на двор. Нека доат една на мене да наа така. Тоа ја ќе чинам. Значи, ова со взимање, носење во Косово, тоа постои, но тоа е занемарливо во однос... Во Косово, оди на црно, чекай бе. Значи, фиктивните фактури се всушност... Видите, едно ти кажам. Во Косово са тие, рекох ти, тоа е вториот дело тако. Големите пари се на фактура. Една фактура доноси, му носи 10 милиона евра. Франко рака. Е, тоа е. А нека иде. И са, шо ти велам? Еве ти бе, доказ за них ти шо ви кажа. Во оваа емисија, формулацијата наша, дете ја промовиравме, сега Франко рака ќе ја промовираме, така да луѓето тоа ќе го кажат. И Франко джеп има. И Франко джеп има. А така, разбираш ме? Така да, едно да се разбереме. Прво, ќе да видите, управа за јавни приходи има, кој колку вади пари, кеш пара. Ако ти земеш пара преко жиро рачун и не ја платиш со патни, со дневни, со ти работи, таа не е перена пара. Механиски. Повеќе од 2 сати и 10-15 минути. Кажавме многу работи. Да сте живи и здрави и до година ќе снимеме уште едно интервју, бидејќи ова е како да ви кажам како турска серија, како династија,
на времето ко седевме и ко гледавме секоја епизода. Ако, ама види се, едно да кажеш, види, прво, тоа што го зборам, јас сакам да го проверат. Институциите, ние спомнавме. Не само да трубите, онкологија, онкологија. Вие ги сега сакате народот доат на онкологија. Јас не викам да ноат, ама треба друго, чекате. Сега сте лют на власта. Може сакате ви дадат слободни денови кои пензионери, пак ја сакате власта, сакате ви дадат некој слободен, може таква некоја мерка ќе ви направи. Епа, тоа не ми го земете, тоа од мене. Така од вас знам. Во Берово питам како вика она, шо прашве, а вика, ни дадува, вика покачување, вика на плата, вика, питах, јас не знам, не бих така утек, а вика, ни дадува слободни денови на пензионерите, за парите, покачиње, разбираш ме. Така, значи, на место пензија да ви покачат, вие сте пензионер сега. Тоа како на некој работник, место да му дадеш она плата, да му зговориш, чеш, не ми требаш, место 30, намалувам на 20. Така беше во еден телевизија, како ќе побара на Вели Ранковски покачување на плата, тој ги праеш уредници. Одеднаш во еден телевизија немаше новинари, сите бе уредници, исто како команданти Вучака, тама борци нема, сите се команданти. Не, другојач. Механиски. Многу стреќа, многу здравје. Па, ми беше удоволство. Само едно да кажам. Драго ми е. Само едно да се разберем. Од ова јас спомнав имиња. Така е. Јас истоам и да ги спомнам и на друго место. Знаете зашо? Доста невени луѓе да страдаат од тоа. Зеден геврек да гине за милиарди, да се враќа 20 години да биде осетен од Република, дојде во Србија, да ододи тука и да си работи со капиталот. Извини, господине. Или од Австралија да доаѓат на печалба во печалба во Беро, сваѓаш ме, и да зимат платени пари, да зимат од државните резерви, второ, и да ги чинат, второ, во градската потека се запознаени судски совет и обвинителство и до сите, дека денеска, не е во тоа веќе зборите, градските апотеки, стечајниот управник, стечајната судика, сите се запознаени да се разбереме, јас повеќе ќе продумам на друго место. Затоа, како го тоа они направија. Јас сакам градска потека, јас се реко, сите ви кажа дека е мојата намера да ликвидирам. Јас не ликвидирав. Разбирате? Јас не дозволив. А они сакаше да ликвидират. Ја не дозволив. Готово беше и тоа направи. Тоа мене коша повеќе. Извинете, тоа е поентата, за да им кажете и на тие твоите колеги, што знаеш за кој се работи, сваѓаше ме, што правеше таму емисија и вака, нека доат ови да зборат. А јас кажав и мене. Јас градските потеки ги реорганизирам. Хамиски. Тие не се згаснати, а правниот субјект кој не се згаснува во стечената постапка, он е наследник и може да се види во секој момент континуитетот. Е, тоа е. И тоа јас се гордеа што го направив. Фала многу. А уште еднаш фала. А уште еднаш фала. Повтор пат. Трет пат за среќа. Да. Ова беше емисијата во Центар. Понеделник некада 15-20 часот. После полнок, за сите кои издржаа до крај да ја гледат емисијата, многу стреќа и радост. Здравје, тие кои накнадно ќе гледат, исто така стрекне нова година. За вас кои сте мембари, ново дружење, ексклузивна анализа, дали Кочо Јангјушев е мозокот на целата операција. Заедничка влада на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, мембаршип, мембари, вторник 22 часот и 30 минути. Се гледаме.